Добро вечер, вие слушате радио канал 103. Ова е емисијата Данс е макабро со 567-та епизода, во која чест и задоволство ми е што во денешното издание во емисијата ми гостува еден музичар кој повеќе од една деценија е составен дел од домашната екстремна музичка сцена, работејќи на соло проекти и членувајќи во бендови кои на еден и на друг начин има допирна точка со екстремната музика, конкретно со Black Metal, кој одлучи да оформи еден нов проект кој имавте можност да ослушнете на почетокот на емисијата и ќе ослушате во текот на ова издание, односно Псевдонор, и успеа да го сними првиот долгосвиречки албум посветен на скитиската божица на плодноста, опевајќи го олтарот на Миолестата Артин Паса со помош на Black Metal напев во најразличен поджанровски облик, инкорпорирајќи елементи од скандинавската сцена, Black and Roll, мелодични агенци, но и фолклорни мотиви во музицирањето, што е потентна комбинација во дивергентниот пристап која говори за разноврсноста пред се на делото, а сепак задржувајќи ја екстремноста на жанрот во овие окултни химни посветени на божеството. Привилегиран сум што вечерова ќе ми гостува предводникот на овој проект, Кирил Мокров, со што ќе можам да разговарам со него за псета. Добро дојде. Здраво, фала, добро ве најдов. Фала ви на поканата. Немој ви жити се соби. Немој до... Тоа е мора. Немој соби. Ќе бидеме на ти. Кажи ми, на почеток на емисијата, сакам да дознам кога за прв пат го откри Black Metal. Имаше градација кај тебе во слушањето на музиката од рок-н-рол или се изложи директно на екстремните правци? Влијаеше некој пријател, член на фамилија за откривањето? Кажи ми како се запозна. Така, сега како не се сеќам точно кога почнав да навлегам во Black Metalот. Добро. Мислам дека немаше никој што ме потикна на тоа. Некој како само јас го открив од моето друштво. Добро. И тоа е секогаш малце проблем, да кажа, кога сам влегаш во екстремни води кои другите не те следат, ама да. Mm-hmm. Генерално сам во детство се дружев со луѓе кои беа по алтернативна музика, по Нирвана, Black Sabbath и така натаму. И така кои натаму, кои наму, јас некако завршив на кај Black Metal. Како дојде тој скок, како го откри, кои беа првите бендови што те привлекоа? Мислам дека првин влегов преку Power Metal. Може би малце чудна траекторија. Добро. Али текна дека имаше Metal Hammer. Добро. Едно CD кое свикаше Battle Metal. Добро. Имаше такви Viking Metal, Folk ясно, Metal доеге поке. Да. Кај шо полека исто така навлегов во Black Metalот. Прво преку така како Tearfing и тие што се малце по Enslaved, нешто да, како меѓу што инкорпорираат фолк. Да, Falkenbach исто ми така. Текна тоа време многу слушав. Така прво од фолк, па некој во по чист блек и така не знам. Се расплени после да, веројатно. Каже ми зошто па зема бас во рака? Има прв инструмент тие или па имаше некој си друг инструмент претходно кој што сакаше да научиш? Да, мислам прв инструмент ми беше басот, да? И тој ми е некако најмил, што знам. Самиот концепт на басот како инструмент кој е многу важен за музиката, ама не е да кажеме као обично гитарата и вокалот си да сме да дека се и вокалистите се најпознати басистот да, не е во преден план да, на бенд, да. Да, басистот го знаеш ако септен фан на бендот. Да. Така, ме привлече тој концепт на дека е важно, ама не е као да кажеме предно. Добро. Не знам, та као да ја речем ано слава по-хамбол инструмент ми беше, добро, што сега в тоа прво да го научам дефинитивно повеќе. Така. А има некој инструмент кој што би сакал да умееш да го свириш, а кој до сега не си имал таа можност или не си го совладал, не знам? Да, мислам би сакал соно кавал да научам да свирам. Окей. Okay, ама секој пат кога сум пробал било... Не си го вадил звукот што сакаш, така? Не си го вадил звукот, да. Добро. Има цела техника која е малце комплицирана, така да. Добро. Да, но би сакал да научам некој пат, може би. Добро, значи те влече тој фолклорен мелод. Да, и одувачките инструменти. А кажи ми па кога прв пат свати дека музиката поседува моќ во себе за да ти помогне да се изразиш како експресија, односно која например, не си можел на друг начин да се изразиш, не знам, преку пишување или како иде. Кога почувствува таа потреба дека окей, ја можам да канализирам тоа што имам да кажам преку музика. Така, па мислам генерално некаде во тинејџерски години веќе тоа време као почна да ме интересира целиот свет на музиката и свирење. Бев во некои бендови тука на нашата сцена.
се уште немав дел како текстописец, да кажем, или кај што јас би компонирал нешто моје. Добре. Но полека почна поише тоа да ме влече. Самиот момент кај што имам јас идеи кои сакам јас да ги изразам. И така, мислам, затоа генерално некојаш ми е полесно едноставно соло да работам, барем на некој проект некој време, така. Па после ако најаме луѓе со кои се согласуваме, да знаеме кој е концептот, за да не ќе набивам као дека е само моје нешто. Да, бе, како диктатор да се намеѓаш, да, како мора твоја волја да биде. Ама повторно сакам јас да имам удал и некојаш, ако се влагаш во бенд што е веќе постоечки, тоа е некојаш тешко да се... Посебно ако со бас влегуваш, да, особено со бас. Така, така, па има секогаш и драми, може би се тепат и ти треба да земеш страни во бендот. Ja, басистот мора да распредели, така, како вагата во бендот, како мора... Тоа е, баш како вагата. Да распределиш, на која страна ќе видиш, да. А кажи ми, па кој ти бил она, најголем непријател на креативност? Па, едноставно, генерално, имам многу хобија и едноставно ми циклираат. Така едно време ќе ставам обседнат со музика. Fair. И само тоа можам да фурам ништо друго. Добра. И после некој време едноставно нешто друго ми фати пажнја да морам само на тоа да се посветам. Добра, значи се насочуваш и забораваш на другото. Цакаш, да, кажеш, да. Занемаруваш малку. Така, така, мислам, да, така како кажам, ми циклираат интересите. Некојаш сега се подсветам на уметността, веќе повторно, иако... Не сум секогаш добар во некој нешто, сепак мислам дека имам порив креативно секогаш нешто да создавам. Добро. Некогаш Warhammer фигури се. Така, Warhammer фигури некогаш. Армијата мора се спреми така, за борба, така? И некогаш се случува едноставно како го една дена нешто да баталиш и да се навратиш на него после некое време. Така, и да забележиш, да се присетиш на тоа што е вајда тоа што те мотивирало за да влезеш, така? Да, особено, на желбата да е добро. Така, која почнуваш да губиш интерес, некоја почнуваш како, и што правам тука, сигаш... Се губиш? Да, малце се одвоја, може би, после која се враќаш на тоа и гледаш што си сакал да кажеш, сега многу помага тоа. Супер. А кажи ми па што има во Black Metal кој те мотивира до ден денес да го свириш и да го слушаш? Па, што за мене стано... Го имам размислувано тоа, Black Metalот е музика која е доста екстремна, ама исто така, секојаш, мислам, ако е добра, барем за според мен, има момент на мелодичност. Секојаш, да. Кај шо други жанрови пробуваат та тежината да избадат из различни техники. Добро. Во Black Metalот обично секојаш се разбира blast битови, дека... Тоа, ама секогаш обично ако е добар blast beat сегмент мора да има и некоја добра мелодија. Да, мора да има таа линија, да, мора да. Така. Да е и тоа мислам дека секогаш ме привлекува, тоа што е интерплејот, мислам баш таа диалектот меѓу екстремноста, ама исто така и као мелодичноста. Мелодичноста, да, да. Убав спој, убав амалгаме пред се тоа. Така, а така. Сепак не се губи на тежината на самото дело, да. Се уште е екстремна музика сама по себе. Меѓутоа ги има и тие две нишки. Има и таа и меланхоличната нишка, да, што во твојот албум е присутна, што сама по себе знае и таа да биде екстремна. Посебно кога, нели, Suicidal Black Metal бендови ја прават и често потребуват или атмосферични Black Metal, и на тој начин пак постигнуваш да допреш до тие мрачни теми кои што, нели, во себе ги носиш, ама да ги канализираш па на многу па по... музички, ајде да речеме го наводници, помек начин. Така, се согласувам дефинитивно. Е, сега имаш омилен албум од младоста, некаков си твој Evergreen, што кога и да опуштиш ти буди пријатни емоции, кога го слушаш? Па, да, имам неколку, пред себе кажал Swinging Macedonia од DD Synthesis, што може не е за... Па, сепак, секојаш имало некој етно моменти во Black Metal, така да кажам. Супер. Тој интерес, така да дефинитивно имам интерес и во... фолклорната музика на Македонија не е, како да кажам, некој национален порив, едноставно мислам дека е стварно технички многу добра и... И уникатна. Да, и уникатна и плюс едноставно доста емотивна. Мислам дека емоциите што се изразуваат во етно музиката, па и не се многу далеко од Black Metal често. Има повторно таа меланхолија често. И врзување со, не знам, преданија, митови, врзување со, нели, архетипи кои што се врзани со праисконско нешто што
Така, да. Тука има некоја линија која... Да, да, има дефинитивно, мислам, не се малку бендовите кои ги интересира исто така, повеќе фолкрони елементи, така да не сум ништо различен тука. Исто би рекол, Paranoid од Black Sabbath ми е, би рекол, може првиот хеви метал албум кој имам слушано и секогаш се навраќам на него, едноставно ми остава љубов кон таков вид на хеви метал и денеска исто доста стонер слушам, што ми викаат луѓе дека слушаат и некој стонер примеси во Псевдонор, што може би, не знам. Добро. Не сум секогаш јас да кажам. Добро. Когнизен на тоа. Друго би рекол исто од Linkin Park, okay. Hybrid Theory, еден од омилените албуми од детството. Во последно време се навраќам често на таа музика и за разлика од па некојаш кој се навратиш на музиката од детство и не е толку добра. Посебно не спотовите кои што... Да, некоја се враќаш на нешто, се слушаш и си као, брат, што е ова, али можна да кажам дека во случај на Linkin Park тоа не е случајот. Не. Пак се осеќа дека има некоја срш. Како не, фрустрацијата на Шинода и Честер е во очија, да, дефинитивно. И времето ништо не му може на тој албум. Пак. Ништо, да. И е, има сега некој као New Metal Revival, им е драго што има. Ама сите модерни дедкор бендови, сите бендови кои што денес се популарни, еве и Slaughter to Prevail да ги земеме, сите тие се растени со Slipknot и со New Metal, да, и тоа е поошливо во нивната така, музика. Да, да. Така што се што е модерен метал што го напоменуваме, сите тие се растени со тој бран на Korn, на Limp Bizkit, на Linkin Park и на Slipknot. И на Deftones, пред се. Deftones, да, има Deftones, еден ревайвал, без разлика на TikTok и без разлика на сите Thrust Trap. Да, сепак има влијание таа музика од 2000-тите да е воочлива во бендови кои што денес се популарни и се предводници полна стадиони. Така што очигледно имало нешто квалитетно и во... Тоа е, да, не можеш да кажеш дека немало. Дефинитивно. А каде може, кажи ми, да се пронајде Псевдонор на дигиталните платформи? Па, пред се може на Spotify, Псевдонор да најде, Bandcamp исто така. Така. Apple Music, кога што гледам според статистики, никој не го користи, ама доколку некој го користи, може и таму да се најде. Добро, DistroKid има или не? Не сум сигурен, идам преку CD Baby, така. Идам преку CD Baby, да, ги дистрибуираат на сите. Добро, супер. Одлично, така што на почетокот на емисијата имавме можност да ја слушнеме Хаос и во продолжение на неа втората композиција на овој албум Всемиро Скончание. Ако така, сгрешам некој наслов, ќе ме поправиш. Важи. И во продолжение ќе ја слушнеме Хаематомантеа. Така, Хаематомантеа. Од која што потоа ќе се вратиме во етер да продискутираме за создавањето на овој албум, а и за самата музика која што ќе следува во продолжението на емисијата, така што останете со Канал 103 и разговорот кој што следува со Кирил за снимањето на неговиот албум. Данс е макабра емисија во која 15 сезони се зборува за уметност, собора против лицемеријето, зависта и користолюбието, и тука уметниците се вистински херои на политичарите и секое издание на мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да ја доближи квалитетната музика до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста за подобро да го разбереме светот во кој живеем. Вечером има закажано полноќен тан со смртта по 567 пат. Јас сум Злако Јелески, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Вие слушате радио Канал 103, емисијата Данс е макабар, 567 издание. Со мене во студиото е Кирил Мокров и ќе разговараме за Псевдонор, за проектот кој што имате можност на почетокот на емисијата да слушнете како започнува неговиот албум, а во овој сегмент ќе разговараме за неговото создавање. Најпрвен, новинарска должност ми е, жал ми е, ама ќе мораш да го истрпиш ова прашање. Кажи ми кое е значењето на името на проектот и дали имаше други работни наслови предходно? О, па да, имаше други работни наслови, многу. Пресечено ово. Па, не знам, повторно сакав нешто митолошки, бидејќи секогаш митологијата ми е драга, мислам дека симболично многу представува работи кои се лични, да кажеме. Добра. Псевдонор конкретно, мислам е малце словенизација, но е еден од епитетите на богот Дионис, кој бил искористен специфично од антички македонци. Добра. Значи лажен човек или лажен маж. Пред себејќи Дионис е божество кое е андрогино. Така.
така ме фасцинира тој концепт на, како да кажам, на маргиналиите, на лиминалното, кај што се, да, среќаваат нешта, мислам дека тоа е како нај чиста форма на постоењето, како да кажам. Добро. Идејата исто за интрото си како хаос, повторно хаосот како прима материја, да, како нешто од кое сите нешта потекнуваат. Така. Така мислам дека баш тие лимитите меѓу различните работи кои ние ги имаме поделено, таму ја гледаме како вистина, така да кажам. Као основа, као што викаш, праматерија, као прапостоење. Да, да. Од кај што се двои севкупното наше битисување. Така, еден, да. Како што веќе го напомена, као една ентропија. Еден... Да, е, баш како ентропија. Мислам дека исто Дионис ми е многу фасцинатно божество, бидејќи пред си има доста мистерии за него. Доста суверзивен, како, да, како и помеѓу сите божества е еден кој што допира до многу металски пореди, да, пред се. Така, затоа... Со баханали и суверзивен. Доста фасцинатно ми е самот идеја на Дионис и едноставно кога го прочитав терминот и повторно бев на Википедија и читав многу за митологија кој се којаш. И наав баш дека имало меѓу македонце специфично, имало два епитети за Дионис. Првиот е Агриос, така, што значи дивиот. Добро. А вториот е Псевдонор. Mm-hmm. И решив као ова е тоа. Тоа е тоа. Ќе го актуализираме, да, браво, браво. Добар избор. А кажи ми, колку и да не се валидни денес жанровски квалификации и класификации заради тоа што хибридизацијата, нели, од почетокот на метал музиката постои, работа ние на нас критичарите ја класифицираме, па затоа ќе ти го вбројам албумот во таа широка лепеза на блек метал жанрот, која има и трве, има и домашни фолк мелодии, има и блек енд рол, спид метал, има најразлични влијанија кои што трпиш од твоето музицирање и слушање. Кажи ми, кои бендови најмногу извршиле влијание за да го добиеш овој звук кој што го имаш? Па, пред сега ја кажам Марас, као македонски бенд, мислам, сега имам изгубено кај контакт со нифам, би рекол дека се доста формативен бенд. Исто од македонската сцена Синјак и Винтертрон, морам да ги пофалам, како ми ги изградија интересот во овој вид на музика. Од странските, и што би кажа дека Мелекеш ми се ни од... Okay. Дефинитивно, као слушам тој микс меѓу блек метал и ориентална музика, сум као, вау, да, ова е тоа што сакам да вакам. Кој што сите се бегалци, нели, надвор од својата сија, да, свират од надвор, нели, баш поради тие фатви кои што ги има против ни, да се создава во тој дел на светот. Екстремна музика не е баш многу прифатна. Да, воопште, како, еве, ја интересни, као, приказни слушам за нив дека им подален муавети, дека, не знам, која биле назад во Израел, дека некој ги, не знам, ги ругал, па му отсекле раката со сабија или нешто така, им подален муавети. Така, секојаш кај има блек метал сцена, кај се развива, поснуваат... Се дига прашина. Да, се дига прашина. И се измислува, она митот се создава. Да, да, баш. Така. Значи, тие се, од освен Мелекеш, од која сцена другите влијаат? Така, би рекол дека доста има и од сега, од Стонер, Мастодон, okay, последно време доста слушам, така имам некоја, вакво хал исто, би рекол може би некои грифови имам украдено, реално. Добро, да. Сега... Имаш реинтерпретирано. Да, реинтерпретирано, така, да, дефинитивно, тоа ќе кажеме. Добро. Исто така, Сатирикон, новите, стварно ми се многу драги, баш на блек енд рол. Да, моментот која замина веќе во таа фаза. Да, да, да. Знам дека многу луѓе се као е, се продадува, бидејќи не освилат више тоа трве со три гана. Во живо растурат, така, да, во живо се бендиште и пол. Доста интересен ми е секогаш концепт на кој се меша блек метал со нешто друго, онака, иако драг ме и чист, ама некојаш сакаш и... Ако остане еден музички правец чист, многу големи се шансите и да замре. Односто, да, дефинитивно, дефинитивно. Секогаш мора и нова крв, како да кажем, да се внесе и затоа мислам дека... Може би се меѓу првите Black and Roll, не знам, сега да би рекол... Па да, се едни од тие што го промовираа на низ големи лейбели.
Така. Ако веќе шириме работата, меѓутоа во Underground постои тоа, мислам. Да, само од деден рол кога постои со нели. Така, така. Од самата шведска сцена и Black and Roll. Па веќе ако ги земеме Venom, ако ги земеме како да, некаква пра почеток, ако ги земеме, да. Така, мислам, од тоа комбинација помеѓу Speed и идеите кои што ги врзуваат за Black Metal, таму веќе може така, да брзиме. Да, мислам, Venom што ги спомна, да ги спомнам и Venom и Hellhammer исто како Darktron исто. Ето. И тоа така, се воочува од твојот звук. Е сега, деновиве, Киро, се навраќам на македонска метал сцена со една теза, која повеќе може би се заснова на дистинција на звукот од бендовите од Скопје и од внатрешност на државата. Таа разлика ја воочувам во присуството на тие фолк или етно елементи, кои во, ете, во скопските екстремни бендови, дали дед метал, дали во блек метал, скоро и да се неприсутни. Меѓутоа, како што и напомена, Марас, Арконијан, Верка, Хроматик Поинт, во основна граѓа имаат фолк елементи. Е сега, ти си исклучокот од ова правило, затоа што си се присутни во твојот израз. Кажи ми на што се должи нивното присуство кај тебе и отсутство, например, кај други скопски бендови. Опа, сега кога ми го спомнам, вака да, дефинитивно го приметувам, не сум размислил о тоа. Денови ме мачил на концепција кај што го барам така, кај постари да, во тие бендови. Иземене. Да, го има може би кај Фюрион, меѓутоа се користи во склоп на тие арависките скали, се користи таа мелодија која што ја има, ама така. Ретки се тие примеси во екстремниве музички правци кај што се инкорпорира. Ти многу го користиш кај тебе, затоа... Да, не знам како да кажам, мислам, тоа секогаш ми било интерес да кажем еден mm-hmm. од друге повторно музички. Mm-hmm. Ориенталната музика први основно много ме интересира и мислам нека како... Реално и македонска етно музика може да сметаме како, не би рекол офшут, ама дефинитивно има доста примеси од ориенталниот свет и не знам, едноставно секогаш ме интересирало, така да не сум размислил зашо е како скопјанец, не би требало тоа да ви ја слушаат. Не, повеќе го забележувам кај бендови кои што... Не знам, може би доаѓаат од некоја потрадиционалистичка средина, како да, може би. Првиот допир со музика им бил токму преку фолклорниот мелос, па од тој начин го инкорпорираат во екстремната музика, знаеш. Така, тоа... Тука е као странно тело, барем во бендовите од 2000-ти, сега пак се навраќаме едно пред 20 години назад. Се поредко и поредко сум го забележувал, ама кај тебе се присутен тој елемент, баш поради таа љубов која што имаш пред. Така, не знам, јас може би тоа случајот, во мојот случај баш обратно, како немам растено со, кажеме, фолк музика премногу, морав... Да, не си идол во хор, предпоставувам, или... Да, не знаев мога да пеам као дете, така да. Okay. Ама да... Или танцово друштво некоја, не знам, као танец, да, whatever, знаеш. Да, се уште таа љубов како... Ја развив сам по себе, да кажеме, да, немав, да кажеме, друштво да сме искачили да сам слушали такво нешто. Едноставно сам ја открив и сам се влюбив во таа музика. Кажи ми што па ново донесе псевдаро на домашната сцена, односно каде го гледаш неговото место? Епа, искрено како, еве, збориме некои постари black metal бендови, некако... Освен Амброз и сега гледам некои нови проекти, што сакам да ги истражам по-добро. И ми е драго дека постојат, ми е драго што едноставно продолжува да постои Black Metal во Македонија. Така. Се чувствам као долго време да, не знам, да имаше некој пик може би, па некако да замре. Да замре конкретно, да. Да. Ама она као да замре го исклучи некој од струја да, како баш, го извади. Баш да, баш од струја да го извади тоа. И не знам, се надавам дека тоа може да се смени, и сакам да допринесам на тоа да се смени. Да. Не знам, проблемот мислам дека сум многу бендови држава, особено кој е жанр кој нема премногу публика, кажеме. Добро, сепак е екстремен. Да, дека после некој време наставно самите проблеми на водење бенд стануваат премногу. Така, не знам, повеќето бендови извадат еден албум и тоа е се што да, може да се надевам дека тоа нема да биде случајот. Така. Сакам се уште да креирам, имам други идеи. Супер. И нема да запреш тука. Да, се надевам дека нема. Да. Супер. Кажи ми како се создава една композиција на псевдонор. Прво ја правиш музиката или лириката? Имаш мелодија, риф градиш од него, бркаш некој муд, кажи ми кој... Така, еден обичен пример, кажи ми. Зависи, некојаш доја прво текстот и идејата, нека доја прво рифот. Често ќе се
имам некои идеи за рифо и после имам идеи за ова, па некои ќе се спојат заедно и сум као, еј, ова одговара тука, да. Добро. И од таму иде. Може би малце не стандардно, обично пишувам во гитар про, што е... Добро, окей. Разни се со тоа. Така, ваш програм за табови. Да, да, MIDI фалчење. Да, али бидејќи е соло проект, сепак и ми треба да визуализирам како би звучало све тоа. Така ја пишувам, што значи ка имам табови подготвени за ако ми потребаат секој пат. И бидејќи исто за време на продукцијата, бидејќи тапаните се програмирани, така, веќе имам MIDI файл на тапаните, супер, така да, тоа е пола работа веќе таму. Да, така почнува, секогаш гледам или почнам со ритам гитарата или со басот. Така. Да имам некоја едноставна, како да кажеме, фундација на како така би била песната. Значи структура правиш, една костур правиш на песната. Да, да, да. И од почето до крај. Така. Се разбира, некојаш оставано лид гитара да ќе дое по идеја што треба друга стои и си кој, еј, ова морам сега да се наврна, опаквам, па од тоа ќе се разбере. Повеќе, да кажем, флуктуира, не имам некој стандарден начин на работа. Работиш паралелно на повеќе песни или работиш една по една? Како ти е пристава? Генерално гледам една по една, ама не е секоја што е случај. Некоја што главуваш и кога... Да, и сме кога, окей, ако оставиме, да дише малце. Добре. Да се зафатиме нешто друго. Да, некојаш правам и некои други жанрови што стојат се, што така можеби некојаш ќе ги извадиме, можеби не, ќе видиме. Добре. Ама генерално така да се работи, да. Значи знаеш да се фатиш со друга, па чекај овде кои со нови очи кои ќе се вратиш на песната, знаеш. Да, дефинитивно. Некојаш едноставно треба да се одделиш. Така. Ја кажеш да останам во малце, ќе се вратам него кога можам. Така. Да не удираш главата во зид со сила. Да, дефинитивно, ако удираш главата во зид, може и да зајаваш што тоа. Да. Кажи ми колку па си себе критички настроен кон некоја композиција? Исфрлаш дел или композиција кога нешто не те задоволила во финалниот продукт, имаш сомнеш некоја? Да, дефинитивно, мислам некои делови ги имам работено како и повише него што требало едноставно. Добро. Како креативец сега го имаш проблемот кај што секогаш си као, ова може да е малце по-добро. Така е. Особено во продукцијата, тоа ми е проблем, кај што се уште, да кажем, учам како се продуцира песна и како се снима и сета. И си као, можем ова уште да го миксам, али реално можем ова да го миксам и 3 години. И можеш и 10 и 20, така, и никогаш да не изведеш. Да, и некогаш мора да си као, знаеш, морам тогава пресечам. Така е. Да, извам ова, да нема смисла, као. И обично тоа е правата, како кажам, правиот избор, после ќе се навратиш на тоа нешто што не си бил сигурен. Добро. И може би со нови очи ќе беш као, да, добро е што пресекав тука, дефинитивно. Паметно, да, што си го. Да, од некојаш само може, баш кој што викаш да мааш глава од зид, да продуцираш ствари што не се потребни. И да уништиш тоа што може да вредело, а не си го увидел тогаш. Така, така, ситуација. Баш. Барајќи е она, совршената песна, совршената, ама... Така, таа може би ја имаш, а не си свесен. Да, перфекционизмот е, мислам, исто како импостер синдромот кој сите... Да, двете екстреми се. Да, другата екстрема, кај што може едноставно да заглавиш премногу, да си као, ова мора вака, нека мора да си као, брат, дај пресече само. Тоа е тоа, тоа е тоа. А што па најмногу ти се допаѓа и те радува процесот на создавање на музиката? Па морам да бидам искрен, како се околу музиката е многу губење пари и време. Океј, добро. А што е тоа што те исполнува тоа? Да, мислам, не знам, останало не може ништо да се спореди со тоа, креираш бидејќи мора да креираш. Колку и да се нервираш, колку и да декојаш да си као, не можам ова веќе, едноставно као поривот е таму и што ја правиш мора да излезе на еден или на друг начин. И ова е здрав начин да окажа пред се, да. Сме правиле муаветот на нашите седенки, ама ќе го нафрлам и во етер. Има бендови кои се менуваат и бендови кои се држат до формулата, ако им успее. Затоа имаш пребирливи фанови кои ако се сменат зошто се смениле, ако не се менуваат зошто не се смениле, па не го дуваат и на едно на друго. Како гледаш ти на псевдонори, дали имаш потреба од експериментирање на овој звук кој што го имаш? Па да, дефинитивно, мислам, ја ми некои нови идеи може би да, како што, за да кажем, секоја ще ми флуктира и... Добро. И вкусот. Добро. Така да... Семенуваш и кога човек. Да.
секогаш откриваш нова музика и си кај ова може би добра идеја, може би сакам да го инкорпорирам ова, така да генерално гледам, секогаш и целата филозофија околу псевдонор е една на промена. Супер. Работи дека се во флуктуација баш. Не се исклесани во камени, тоа е тоа. Да. Секои работи се менуваат, секој се во диалект и во конфликт со други ствари, поради кои не може, едноставно мислам дека стагнација е смрт. Така, согласно парно би било, да се остане на тоа. Сега, може и за некои им работи цело време да оваат истото, и, окей, тоа е за нив, ама за мене не. Супер. На крај краја ќе се менува и сепак псевдонор е нешто што правам за само еден фан, на тоа сум јас. Добре. Ако другите им се свига, супер, стварно ми е драго да има одзив. Али пред се ова правам, веќе морам да оправам, не е го оправам за некој друг. Да, да, да. И сите тие кои што им се допаѓа, верувај дека ги имам многу повеќе кои што имаат убедување слично на твоето. Модерниот блек метал не се однесува као дечко со корс пейнт и ниднарки кои што не сакат да се дружи со никого затоа што е мизантроп. Напротив, модерниот блек метал е многу склонна хибридизација, која создаде пост блек метал атмосферичен, спојка со шугеј, со блек треш, со суасайдал, популарен и со симфо дедкор денес, во спој со стонер и дум, како што напоменаме, со електронска музика, нели, хибридизација има блек енд рол, со сурф. Со сурф, значи до таа екстрема. Значи, нема само Dead Black како што беше тоа во минатото и толку, значи, така, само да се држи до таа формула. Колку сметаш дека има корист од ова Black Metal легура или па се губи од суштината и од суровост? Па, кој што рекол, за мене секојаш промената е добра. Мислам да има некои што се, да кажем, постари фанови кои не им се допаѓа тоа, ама... Или е трве или ништо, да? Да, да, али сепак има и бендови кои тоа и се уште го прават, не е ничи проблем така да ослушаат тоа. Така е. Шо знам, јас не сум премногу заинтересиран да оправам тоа што го правил, пример, вториот бран или нешто. Да, да, да. Секогаш се знае, тие се основници, имат направено многу, така и треба граниме на тоа што го прават, ама да го копираш само ми е... Беселно? Би казвал дека не е... Не е фер ни кон нив, ни кон себе си. Јасно. На некој начин. Јасно. Секогаш треба да гледаме да граиме нешто свое. Се разбира, си имаме своји примеси, своји влијанија. Така. Ама сепак да оправиме исто сега да звучиме, па ми е малце сувишно. Така да, ги правиме надвор од емисијата Муавет Зилен Народ, така, не го спомнам, за комбинацијата помеѓу госпел и блек метал. Две работи кои така што идеолошки се крајно екс, така, различни. Да, да. Ама работи бе тоа. Работи, така, и мислам дека е за мене едно од најинтересните хибриди. Да, да. Денеска како дефинитивно мислам дека е како... И таа спојка и со джес, и со класична музика, едноставно... Black Metal, колку и да субопарно, колку и да е екстремен сам по себе, наоѓа аморфно е, се врзува, да, се врзува со другите. Тоа е баш колку и да е симбиотска врска има. Екстремно и луѓе често се како одбивност, онај, одбивност имаат, да, кон, да, да, тоа. Оставно како Black Metal е многу добра, многу добра основа за фузија со други работи. Да, да. Гледам денес како дури младиве, не мислам, да кажеме, еве сега јас 30 години не сум премногу стар, ама сум малце постар, да кажеме. Добре. Али се знаеш, ако си металец, си металец, ако си блекер, си блекер, или слушаш Диму Боргир, или слушаш Кредол, и ако еден го слуша другото, се мразите. Добро, тоа. Така беше, мислам, паркашки муавети. Така, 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 така. Али еве денес како помлади немаат проблем слушаат и не знам, трап и рап слушаат и блек метал. Да, и се јави трапкор, односно, така, се јави, да, комбинацијата на Ghostman што ја прави, така што... Да, мислам, Kanye носи бурзу мајца, не е... Така што Black Metal има извршене на таа генерација, да, силно влијање, да, и го применуваат. Така, да, мислам, можеме да бидеме као трве и све тоа, дека е underground, е, до некаде се уште underground музика, ама има и некој популарен апил, да кажеме, дури и кон луѓе што не се, така, што не се... металци, што не се блекери, да кажеме, пак
има влијанија и кон други музичари, мора проје основно да признаеме. Тоа е многу добре дојдено за млади да го запознаат пред се жанрот, знаеш. Нема, да, нема да, да се, ете, во денешни рамки, нема да се сграпчат тие одма, не знам, за, за For All Tid на Димо Бургер, нема да го откријат, така, така. Туку така, ако не постојат Зилен Ардор, ако не, да, постојат, да, други популярни Black Metal, односно артисти кои што употребуваат Black Metal, па за да ги заинтригира да го најдат, не знам, првото демо на Emperor. Значи, нема да дојде тоа туку така до нив, така што овие убав гейтвей може да бидат откривањето, барем јас така мислам. Јас дефинитивно. Black Metal има па од една страна и театралност, е, и ритуализација на бина, која секако дека има цел да ја шокира публиката. Од превртени крстови, глави на свиња и фрлање крв во публика. Колку е важен овој елемент за еден Black перформанс за тебе? Па, не знам, мислам дека знае да работи, ако знаеш што правиш, како да кажам, некојаш едноставно како... Е, сега не е Black Metal, ама... исто доста модерен бенд Sleep Token. Така, така. Си имаат своја... Добро, имаат бластови, да се разбира. Да, имаат бластови, имаат дефинитивно. Пак имаат некоја театралност, шо... Не со маските, со... Да, за некои работи, за некои не работи, мене ми се... Може и малце премногу, ама пак... Се гледа дека има одзив, тоа не е кај нема. Добро, има една паралела со тоа што и тие прават жртви за Божица. Така, да, што со тебе има тука паралела. Има, дефинитивно. И секогаш, како ви кажат, има два волка во тебе, еден ми е као, сакам да имам на corpse paint со, да, да, ритуали, да имам скитски, да, конјаници, да, сета, а од друга страна, сакам некојаш само да дојам су капа и да имам као здраво луѓе. Свириме, да, почуваме, да, да, да. И двете страни, така, функционираат. Сепак, Black Metal исто така има една помрачна страна од останатите музички правци, а тоа се зимските лудори кои ги прирадуваа скандинавските блекери во 90-тите, деликвентите кои си се бодеа меѓу себе си звино, меѓутоа исто така има едно зимско рекреативно хоби што се вика горење на цркви. Е, сега во едно интервју на Козелникот од Мери Золт го памтам дека го изнесе својот поглед дека без разлика на неговите антихристијански убедувања, него одобруваше нивното согорување на објектите заради тоа што сепак се некако вид на културолошки објект на еден народ. Колку е овој процес потреба за внимание од медиуми или па сметаш дека е чекор за намалување на таа христијанска догма во медиумите кај луѓето? Е, ако збориме за Black Metal, море ово да се спомне, така... Па се, ако нафалам јас тука... Да, мислам, не, имам мнение на темата, не е дека не имам. Првиот сум мислам дека луѓе треба да сватат дека луѓе, т.е. музичарите кои беа во вториот бранд на Black Metalот, беа пред се тинејджери и деца. Така. Не е дека беа многу... промислени дека е имам антихристијански ставови ради не знам икс причини, што е апсолутно фер да ги имаш, мислам сите сме растени во некоја догма. Најприродно е да развиеш одбивност кон тоа. Така. Но мислам дека многу тоа беше само дека се тинејџери. Мислам его како вика Јеронимус, да, бил фан на Пол Пот. Okay. Кој е фан на Пол Пот? Нема луѓе кои се фанали на Пол Пот, ако не се, не знам, 14 години и мислам дека е кул да си фан на Пол Пот. Добро, окей. Okay. Така, мислам дека дефинитивно дел од се тоа е само... Шоу? Да, да, шоу, младост, лудост, како да кажеме. Сега некои луѓе има што се зафатја на тоа како да е нешто многу поозбилно. Ама Варк ги менува идеологиите као чорапи шо ме. Да. Така шо... Така, но од друга страна имаш луѓе што као свателе дека и... Бев 17 години, обвисли неав најдобри идеи на 17 години, сега се малце посталожени луѓе, по-нормални, не пала цркви. Мислам, на крај крајава не е дека имам некоја љубов, да кажеме, кон христијанството, но сепак мора да се призна и тоа, мислам, дека многу луѓе што се ги интересира као паганизм од реконструкционистичка смисла, но само не сега да признаат дека тоа е продолжение и на паганизмот, особено да кажеме православието, во кој ние живееме, е попаганчено многу и реално многу од обичаите што ги знаеме од... Посебно во јануари. Да, посебно во јануари. Тоа што се случува во средината. Секоја година црква да не ше пречи дали носење мартинки, дали коледарски огнови, али така, дефинитивно... Многу работи имат преживеано низ тоа христијанство, кажеме, така, не е... Доктринирани се, да, но една или друга страна. Да.
А кажи ми, па кое е значението на псевдонимите на артистите и зошо Брсјак го имаш избрано ти? А, па не знам, као... Реално не го користам више тој толку многу. Добро, окей. Постојачки беше. Да, али што знам, да, ме интересирал секој пат окултизмот и митологијата. Добро. И не знам, не оставам историјата на... Не е повторно да кажам као од некој крвен порив, да кажем, како, не знам, словени сме ни или антички македонци или што знам, однака. Едноставно имам интерес од културата на овој простор и бидејќи се уште живее до некој степен. Фактички има некој, како, да кажем, living, breathing paganism, што денеска се уште го поштуваме. Ме интересираат секогаш корените и Брсјак како едно од племињата што живееле тука. Така. Пред да, да кажеме, да се создае баш на капиталистичка држава, кажа, морал сите тие микроидентитети да се спојат во едно. Да, да се унифицитира, да. Да. Не знам, ме интересира одноставно историјата и бидејќи сум предпоставам номинално имам некое потекло од Брсјаци, па рекам, така, ова е окей, термин. Да. Со оглед на тоа што долго време си делува сцената, направи ми една компарација на сцената во минатото и денес, односно, што се загуби, а што се доби, што вредело, а го нема, а што вреди, а го немало. Како може всушно да се подобри според тебе? Зборуваме за метал сцената. Тоа што најше го забележувам денес, за разлика од тогаш, да кажем, кога почнав со живи свирки, се тоа дека... Зборуваме 2010-ти. Да, немаме толку дупки више у градов, како што имавме порано. Така. Сам, првите свирки ми беа Вулкан. Така. Место која имаше роден дени на 20 годишни деца и после тоа имаме Black Metal свирка. Јасно. Остало имаше места кај што бендови кои се млади, кои се уште се, да кажеме, недотелкани, вишо знам, има шанса да се промовираат пред публика. Така. Денеска се осеќа како да е малце игра на старци, бендовите кои успеале, успеале, едноставно потешко е за млади да се пробијат. Барем у градов така е, се осеќа се, мисля дека малко се менува и тоа би рекол дека е позитивно, дека Скопје не е, веќе не е толку центар на културата, особено за металот. Ја морам да пофалам Metal Discharge, дека така, тимот стварно многу добро работи, многу ми изненадија. Се надевам дека ако собереме некад жива, жив постап, би може и да свириме и на фестивали и така. Но супер е тоа што го правате Metal Days по македонски рамки, да, посебно со ова дводнемна варијанта оваа година што ќе биде, дефинитивно дејани компанија знаат што прават. Да, има, има луѓе кои се уште се бават со проблематиката. Како што рекав, малце е проблем за, особено за нови луѓе да се промовираат, помлади. Ама од друга страна е добро што не е се тука. Почнува да дисперзирање. Да, почнува дисперзација нека. Со оглед на тоа што има љубители на екстремна музика и во други градови. Да, дефинитивно. Не мора да доеш у Скопје за да свириш у Кастро или што знам. Драго ми е што и други градови се развиваат и се надевам дека многу поише гласови ќе чуеме и од тие поднебја. Мислам сега не може да кажем дека не многу од Black Metal сцената на времето беше или од Битола, од Евгелија, така да дефинитивно има луѓе што оставиле белег на нашата сцена. Дали повеќе соработуваат музичарите помеѓу себе денес или се заведуваат на успехот и тргаат се и резат грб на место да си помагаат и поддржуваат содење на свирки? Колку е важна соработката за стари и млади бендови според те? Па, битно е да се развие сцена, мислам, секогаш бил проблемот. Мислам, дека више не е до толку како што беше, секогаш имаше некоја трибализам, да кажеме. Така. Али што знам, тоа се детски игри, може би, сега не знам, кај помладите може се уште постои тоа. Како што рекав, јас сум више 30 години, да, не ми интересира такви она средношколски игри, да кажам, кај ке се кодошим или што знам. Јасно. Али да, секогаш има и некоја соработка, и тоа ми е драго. Постоја и... убав момент е, например, која доаѓа светски бенд, странски бенд, да виде предгрупа домашна. Која да, се разбира, одговара со стилот. Да, тоа мислам дека треба да е пракси да остане така.
се разбира доколку нели допуштат дендори. Да, ако не си носат свои три бенда и да немаш ни простор, ни време кога да го реализираш тоа. Ајде направиме еден флешбек на твоите претходни проекти, кажи ми основни замисли, жанр, членови, период, да се запознаеме најпрвин со Ариан Мотик. А, да, па, добро, тоа е втор бенд кој ќе кажам. Првиот бил Saints of Fear and Rage, actually, така, бевме... Така, Софар. Софар, да. Ајде, од Софар ќе запишем. Ајде, не е в долго време у Софар, свирав бас на некој така. Свирки у Вулкан. Mm-hmm. Се разделивме ради некои причини, не е ни битно, ама тоа ми беше, мислам, последен пат, може би, да бев на сцена. Mm-hmm. Рекал, мислам, сум пробал повторно, ама едноставно не се случило да може добре. Да се собереме. И тоа беше голем бенд, 6 члена, да. Беше по шумашки женски вокал, сајцар, да, еден тон инструменти да, на бина, што со тоа озвучување тога што го имавме, ја да, чест да се добија така звук, да, во тие дупки што така, постоја. Да. Да, си има специфичност, не секојаш живо бенд има и драми, за жал. Да, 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 јасно. Да, едноставно, после тоа не ми се случило повторно да бидам активен член негде, ако не дека не сакам, едноставно не било така пишано. Добро. Ариан Мотика? Да, Ариан Мотика беше проект кој повторно, прво мислам го почнав сам и после наав и други луѓе. Кој беа составен дел на неја? Јас и Давор, кој е тапанарот на Шварцен. Така. Да, панк бенд, се заебававме, бевме деца од 18-20 години. Добро. И беше много интересно. Добро. И би кажа като ми пробим искусство со снимање и продуцирање на албум. Добро. И до ден денес него ќе се навратам и сум као, брат, стварно добро го направивме. Да го ископате и да, не, да го обзнанете светот дека построиш тоа дело. Да, дефинитивно. Треба е достапно. Е сега, покрај него работиш и на Highborn. Со тоа што имаш две демоа, колку ја што можеб да така, да. Highborn е едно, па и рекол дека и постара верзија на Псевдонор, мислам така? Беше повеќе фолк метал. Така. Али некои од песните или од рифови, да кажеме, се останати се уште од тоа време. Артин Паса конкретно. Тој риф од тоа време беше напишан првобитно за Highborn. Аха, добро. Беше сосема друг концепт тогаш. Али некои од едноставно работе кои имав направено за тие демоа бев као би сакало остварно да го искористам по-озбилно некаде и сега имав шанса. Супер да ги реаранжираш во, да. Во овој концепт што го имаш тие беа, ако не се лажам, Авет ги издаде, т.е. со тој лейбл кој што да, мислам, имаше, не знам дали беа издадени така? Технички, да. Окей. Okay. И нив треба да ги ископаш, односто треба да се... Тоа може би да ги имам изгубено за секоја, што сега не сум сигурен, така? Да. Добро. Молнијавит. Да, исто друг демо проект. Добро. Стил? Фолк метал беше баш това? Конкретно, блек метал со баш со гайди и со кабали и со такви ствари. Колку материјал направи за тоа? Едно демо беше, 5-6 песни само. Добро. Повторно, некои од тие ствари се уште останат и се надевам дека ќе ги видиме во Псевдонор овој пат. А така ќе ги искористиш тука. Стригам Врколак? Да, тоа беше заебанција. Okay, кажам, каква заебанција? Да, едноставно ја не решив и веков као да ја ми се свири нешто однака кога да свирам. И... Стил? Тоа беше баш трве блек метал. Така, најсурво што може. Да, и буквално во еден ден пишав песни, пишав текстови, издари. И тоа беше стиджиан врхолак. Мислам као што само ти ме кажува дека не е премногу... Озбилен концепт. Добро, да, да, јасно е. Се нагласува. Кажи ми кои се причините зашто се растураат бендовите и не се продолжува понатаму и да се помине таа фаза на демоа и зашто не се работи на продолжување на животот на некои од проектите. Например, ти би се навратил на некој од нив како што веќе ги реферираш? Сам, да, би се навратил, ама кој што реков сега некој од стварите би ги искористил баш би рециклирал, да кажеме, за Псевдонор конкретно. Низ оваа призма која што да, ја има денес. Така, добро? Да. Мислам дека најратна материјална причина на крај крајава правење музика, кој што рекав, е многу замарање, многу пари. Некад се мислам, викам, као брат, само овој албум што сам што го продуцирав и го издав, пак имам загубено многу. Така. Едноставно без поддршка некоја, да кажеме, по-голема е тешко да се репродуцира.
Така да, често бендовите имат еден, може би два максимално да извадат пред, да кажат како ова више не вреди. И затоа се надевам барем со тоа што пробам да е соло проект и што поише можам сам да направам, да тоа да не биде проблем, барем да не морам да барам продуценти, па да барам куќи и така на тоа, мада ќе видиме, времето ќе каже се. А ако не се сними па ништо од некој бенд и да свирал во живо и да имал некаква свирка што кажеш Vulcan Castra, ако нема демо или ако нема EP да се слушне или пак сингл, исто така, исто како да не ни постоел, затоа што незначително ќе биде влијанието што ќе го изврши на пример на идни бендови ако нема да може тие на пример да дојдат до тој материјал, како што нели многу бендови од вие едитите нема ништо снимено и само знаеме дека се име на Metal Archives или па свиреле на некој рок фест или па свиреле на некој лузер фест и ништо не се зачувало од него. Сега колку е важно да се објави снимен материјал за тебе и зошто некои па немаат објавено, например, демо? Па... Во каква и да е форма? Да, мислам... Гаражно демо. Особено за тоа време па... Често работи едноставно се изгубија или еве ќе извадат CD, ама денеска никој нема CD плеер. Да, да, да. Иако тоа не е, да кажеме, онлайн, што се надевам дека многу од постари бендови ќе се озбилат дека ќе кажат, еј, имаме се имена добар материјал да е барем да ставаме негде за луѓе да слушат. Да. Од тие како некад ме фаќа меланхолија, кога што викаш идеш на Metal Archives и гледаш имиња што си ги знаел од детство, и си као, ја више неам ништо од нив, сум слушал Tremula и Wintertron, демо и се тама физички више ги немам. И сум као... Јас ги имам, ќе ти го дадам. Тоа ако е за Tremula проблем, ќе ти го дадам. Не е проблем. Едноставно си онака... Други проблеми има, други бендови шо... Едноставно као, некој си као, се осегаш као... Фактот дека ти си слушал и дека до нега те влијаде на тебе, си као... Дело тоа шо правиш едноставно за нивата меморија да ја сочуваш онака. Баш. Ти си подвижната меморија, ти си архивата да. Ствари, да. Али да, има некој, не знам, чуден концепт кај што луѓе едноставно спијат на културата во држава. Много ми изнервира, не знам, имаше сега некој проект за баш за некој постпанк демоа, оти знам дека во 80-90 всушност ми имаме многу активна постпанк сцена. Да, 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 па тоа е составен дел нели со Синтвеј, да, тој бран на, новиот новиот талас, новиот бран. Така и као имаше сега некој проект да се направат плочи од нив, што супер, не е дека сум против плочи, ама исто така мислам беше одбиен проектот од владата. Тошо мислам дека Максимум Рок'нрол Шоп го тераше проектот, супер. Ама исто така сум као некад би сакал исто и да има и онлайн снимка кај што луѓе денес се мео помлади, што можеби немаат, кажеме, касетофон или CD плеер или грамофон, да, слушна, да можат и они да слушнат. Мислам, битно е таа меморија да живе и некојаш, како еве, има еден радиоемисија од Британија, Slave to the Rhythm, што се вика, што свират генерално музика од Источна Европа, постпанк и така натаму, и некојаш дори дознавам као за македонски бендови преку нив, што ми е многу као надреално и бизарно, и сум као... Ама ете го истражува тој жанр во светски рамки и... има дослух за квалитетот кој што го поседувала музиката тука. Така, да. И мислам дека е во прашање неукост и немање интерес од институции за да дознаат кој е квалитетот кој што го имаме тука, па да чекаме некој од страна да рече дефинитивно, да. Да бе, неумахија вредеа на времето, да, или Теланаука совршена, биле култен бенд, па да знаеме дека се култен, така. Ама треба ние да си ги негуваме. Да, наставно, не знам, институционално нема интерес и тоа е проблем. Ама и мислам дека ние треба повеќе да се фокусираме да направиме свој архиви надвор од институционалните структури, бидејќи очигледно тие се пропаднати целосно, не можеме да очекуваме ништо од нив. И ако сакаме да преживе архивата на македонската музика, треба и самите, мислам, колку можеме да придонесеме, да придонесеме нешто. Што прави баш и плочите беа така, чека. Да, мислам ќе беа тие композиции како и да ќе беа дигитално оставени. Тоа да, тоа е централното на денот, да. Меѓутоа убаво е она визуелно да има удар, барем потфатот беше тој дека еве оваа сцена постоела. Така, да, дефинитивно. И има вредност да заврши на плоча, знаеш.
понатаму ќе си дојде со другите компилации кои што ти правиш, меѓутоа ете, треба да има дослух што викаш за да се вреднува од дома, почнува тоа да си го негуваме своето, па така, после да чакаме. Така, да, но исто така мислам дека треба повеќе да почнеме да бараме баш македонски музичари, mm-hmm. да сватиме дека не е само кај нас, да кажеме, институциите не работат, сега тоа е факт. Okay. Ама еве, што имам правам, муабет и со странски бендови. Mm-hmm. Продуценци кои више не прават талент скаутинг, сите бараат сам да си ги развиеш музиката, сам да се продуцираш, сам да изградиш некоја, да кажеме, фенбейс, само за тоа што они да дојат и да ги земат, не знам, 70% од све. Наставно, као работи се менуваат, мора да гледаме сами како се промовираме. И мислам дека тоа е, на тоа треба повеќе да се работи во држава. Фер, заради тоа што и светски бендови буквално сами се промовираат себе да. Си, додека нели не загризе некоја издавачка куќа така, за мамецот. Па ги спомна Slip Token беа тоа, пред да се дојдат до ова ниво до кое што се после трет албум, тие со Spine Farm, турка, онака, да. На, што се вика, сите underground свирки ги свиреа пред да го привлече тоа внимание денес што го има. Така, да. Сами се промовира, сами ја дигна фамата. Тоа е the name of the game денес, кај настанал себе промоција. И сега, тоа е, да биде реално, нема више, не знам дали некој ще имало многу пари во музиката, сега дефинитивно нема. И особено кој си удржава и се наоѓаш на некои нови проблеми, како е, не знам, пример е Bandcamp, работи само со PayPal не работи Македонија. Македонија, тоа е најголемиот проблем, да. Шо правам? Ќе доаѓа од странство, да. Да, мора да гледаш сам како се снаеш и баш и она како... Ајде, може би ќе бидеме некогаш дел од повисоката идеја и PayPal ќе стане секој неви Amazon ќе има мен достава во секој. Ама се и онака се чини кој држава да работи како мора се снаеш против сите проблеми кои ќе најдеш. Така да мислам дека и музика да е таква. На крај крајва мора да научиме дека мора сам да си превземеш стварите у своја полза, да, ама да. Пргава е, не попушта. Заебано е, секојаш е нешто ново, некој нов проблем. Добро, тоа ќе те направи, ќе се чарич и по-добар ќе те направи. Сега, напомена, сме биле на свирки во Хаваните, во Кастро, во Вулкан, во Вокс, во две едитите. Преостана само МКЦ, ако воопшто и тоа. И прашање ми е, дали има доволно кафулиња за авторски бендови за да може да свират во Скопје, или па газлите имаат разбирање само за кавер бендови. И каде гледаш сушност решение за овој проблем? Еба, тоа е еден, као би рекол, проблем целосно град, не само као метал сцената, дека не е дека нема места, секој се раѓаат места и некој ќе дојде ги заеве. И после се раѓаат нови места, после пак ќе дојде некој ги заеве ниф и така натаму некој глуп циклус. Така да, што знам, некој ше само трпение, некаде треба си едноставно на правото место, правото време. Али кој шо рекав, живеем во ситуација која доста, како да кажам, прекаријатна, тоа е прекаријат зборот. Добро. Кај шо не сме во стабилна ситуација и мора и да гледаме и како да ја одржиме старите самите. Кој шо рекав, се промовира на YouTube, на онлайн, така натаму, барем да има некој запис и од луѓе што не се од тука. Као еве, сакам да гадам за пример. Направив на Bandcamp, така. Скоро у 2 саата од кога беше издаден албумот, више некој го става на Metal Archives. Да. Затоа што вмрежено е се тука. Така, да. Затоа што има една голема слика, како едно да. Со друго. Кој има луѓе што имат интерес, дури у македонската сцена, што се надвор од неизе. Што и нив ги интересира да архивираат металот што постоје да дознаат што било тука. Ясно. Така да треба и на нив да им се излезе у пресред, да се сработува и со луѓе странство, да кажам.
Добро, ама ова е составен дел од нашето културолошко милје. Да. Значи, оваа музика е составен дел од тоа што ние го нарекуваме македонски идентитет. Македонска музичка сцена е составен дел од него. Без разлика во кое време е создадена, таа сепак е подпис на луѓето кои што биле инспирирани од тука, творале тука и придонеле за развој на човечка индивидуа пред се која што ќе има можност да слуша. Е сега, од друга страна, па денес нема медиумски сингуларитет како што имаше во времето кога сме растени, не гледаме сите една телевизија, не слушаме сите едно радио. Медиумската запуштеност со недоволен акцент на потребата од конзумирање на уметност сметаш дека придонесе за развивање на мрзеливи музичари, меѓутоа и апатична публика? Па, би рекол дека до некаде да, мислам, секогаш има луѓе кои се хардкор слушатели и се тоа, ама да, дефинитивно има потешко е да обратиш внимание денес. Да, добро. Која има толку... бомбардирано од информација. Да, бомбардирано од информација, често едноставно се губиш. Мислам, и надвор од музика, да, ако се бавиш со било како видна уметност, онлайн на Твитер или Фейсбук, или што некојаш наставно алгоритмот ке зајаве. Да, да. Може ти го имаш најдоброто дело направено, некојаш не го интересира, да. Зашто би ги си опостал саат кој не е кондуциран за тоа? Така. Така да е целосна нова проблематика, некојаш едноставно како шлаг на торта, како да имаш долно проблеми како креативец, и уште на тоа треба мислиш на алгоритми и на социјални медиуми, да. А од друга страна, па таа дигиталната ера е олеснување или па тешко се испливува во тоа море на информации од бендови, односно, кои се придобивките и губитоците при изложување на интернет? Да, би рекол дека тешко се испливува, ама полесно да влезеш во водите. Окей, добро. Како е, денеска, да кажеме, кој шо албумов е целосно себе продуциран, дома кај мене у спална, се вика. Пред, да кажеме, 10-20 години, тој не е толку лесно. Да, со среќа. Денеска, еве, имаме Pirate Bay, имаме такви ствари, може да се најдат ресурси за како се продуцира песна, можеш поише да научиш, имаш многу повеќе информации, туториали, да, баш шо викаш. Можеш да најдеш многу поише техники што ти дозволуваат ти као музичар и да немаш као бекинг, да кажеме, кај што можеш да почнеш. Дури да не е совршено да почнеш да создаваш и некој да се надоградиш, кај што да кажеме пред 10-20 години, особено во странство, сега не знам тука кај да собираш, треба да собираш пари за опрема, а да, на страна тоа и плюс и миксинг, и плюс да, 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 све тоа некој да ти го измикса, и, да, или да најеш некој да ти оплати тоа, што значи да се заебаваш со проценти, со така натаму. Што е проблем да, по себе? Да, и кој што рекав, е, денеска и они више не прават талент скаутинг, така очекуваат сам да се изградиш, така да, тоа би рекал дека од една страна и добро и лошо, што многу е полесно да почнеш така и да изградиш нешто, но исто така сметаш дека се впушташ во море со милиони други музичари. Кој што исто почнуваат да, и градат нешто, така? Да, и ти пробаш да се избавиш за трошка внимание. Што некојаш и нема да работи сега, да, тоа е. Така. Колку па музиката денес е релевантна за животот на еден човек кај нас, или па сме дојдени во некоја дистопија музичари да одат на музичари на свирки, или па има ли удел воопшто во животот на слушателот, или си свири во позадина само, доека правиме? Па, ако нема, мислам, не знам зашо правиме, ако нема, сепак, секојаш музиката од некој, сам би требало барем да од некој емотивен порив. И ако е од емотивен порив некој, луѓе ќе се поистоветуваат со тоа. Така. И ќе се поврзат со тоа. Јасно. Се... Само ако музичар тоа гледаш да го направиш. И да резонира тоа. Да. Меѓутоа, за да се сними еден албум, потребна е нели унифицитарна визија. Без разлика дали е четворочлен бенд или соло артист, колку па сметаш дека додавање на влијание од други членови, например, за овој проект би ти било потребно, односно, дали гледаш како проект за жив настап, дали воопшто се стремиш за настап? Па, би сакал, ако што реков, тоа си да своји проблематики, треба да најдеш место за гаража, гаража, да, па време, така, особено кога си постар, се потешко е да најдеш време за ствари. Така. Ја станал много глупо си у животот мора и ти бараат внимание. Така, така се надевам дека ќе може да се направи тоа, но сум као решен дека ако не дојел тоа, не дојел тоа.
зависи секогаш процесот од не само колку луѓе се, туку и кои се луѓе. Окей. Okay. За псевдон конкретно, секогаш и даден било дека е моја музика, не е дека не би вклучил некого неза, али би сакал да уверувам дека сме на исто... Мхм, брано одолжено, да, на исто, да. На иста визија да, така, да споделувате. Со, служно со Ариан Модика ни се деси, почна као само и после така. Најавме дека сме на иста должина. Супер. После веќе не бевме и беше okay, као, okay. Ќе видиме, шо ќе биде. Тоа е тој живот кој што биде да. За проектите. А, имаш замисла за видеоспотови анимирани или играни, или па да трчаш низ шума како Абот или па Орис во планина, ево, гледаме во домашен терен? Па, да, мислам, си имам размислувано за, конкретно за анимирани. Така? Оти повторно, тоа би било нешто што кој би можел да посам сам да работам. Јасно. Како илустратор, некој, да. Илустратор, дизайнер, да. А имам луѓа кои се бават со тоа, може и некој заедно да лаквиме. Соработка едно? Така. Така, не би исклучил можност, така, да кажа. Супер. А го гледаш Псевдонор во Unplugged верзија или па со оркестар? Со оркестар не знам, ама... Мислиш дека класична музика, свита не би придонела оркестрација на музиката? Со танец, може би. Окей. Okay, нешто такво би. Добро, супер. Значи хор... Да, или сватбари некој, и да викнеме, и мислам дека би можело да се направи ново добар концерт. Джумбуш, да. А, колку па е важно да има мерчендайз, мајци, плакати, налепници, беджови, торби? Си па, да, мислам, имам размислувано, сепак е тоа малце... Тешко е да влезеш у тоа која крпиш, како да кажеме. Јасно. Али да, мислам дека фактички е... Најлесно, не знам најлесно, ама најголем процент од заработувачката за бендови е најчесто мерчендайз. А така, и е некако начин на комуникација да. Со фан, со љубител да. На музиката. Да. Имам некои прелиминарни идеи, се уште за мерчендайз, кај шо би можел да им давам файлови на луѓе, па они ако сакат да си спечат мајца, да може да си отидат кај име најкомотно да си спечат. Супер. Така да направим нешто што е по... фен ориентат да кажеме, да не да мора да купуваат директно од мене. Окей, ова е интересна визија. Така, тоа размислам, тоа ќе гледам да се работи са периодов. Одлично. Може би, доколку е можностите дозволат, и она официален мрш да се прави нешто колку знаеш да се каже, али во период особено кај што гледам прво и основно да се прошири името. Јасно. Мислам дека ова би било по... добра визија, однака. Така, по-примарно. Кажи ми колку ти е важно мислењето на најблиските и колку критиката влие врз создавањето на материјалот? Па, влие, нека не влие. Добре. Генерално, не зборам премногу со луѓе за работи кои креирам. Повеќе од... Не е дека ми причи критика или нешто, туку едноставно имам некои, како кажем, суеверие. Добре. Дека ако зборам за тоа нема да се случи. Окей. Така сум обично као... И правам нешто, ќе зборувам за тоа откако ќе се направи. Откако ќе биде готово, добро. Да. Ама дефинитивно, особено на луѓе кои им верувам, кои знам дека имаат вкус, и кои може да придонесат сумоотворен секогаш за критика, не е дека не сум или да кажа дека кој си ти да ми кажеш, што да е воопшто, иако ово правам нешто што е за себе, сепак имам многу мнења кои почитувам и мислам дека многу луѓе би може да помогнат во развивање да се подобри. Така, немаш дерогаторен став во погледа на слушател. Посебно кој цениш, кој е најлошиот музички совет кој што го имаш добиен? Нешто што се покажало дека, ама стварно нема никаква врска со правење музика. Најчесто, не знам за совет, сугестија. Одмет би кажал. Добре. Тоа што имам приметено е некојаш луѓе са као ќе ти кажа дека нешто не е кој што треба. Или особено е кога снимав, повторно снимам под дома. Така. Ќе ми кажа дома што се дереш, не знаеш да пееш, бла. И после кога ќе извадиш тоа, се кажа, ја бе, стварно многу добро пееш на оваа песна. Да, стварно ли, така? Да, така. Тоа е многу чудна одлика, не знам, на луѓето. А како реагира луѓето на кој им кажаш дека снимаш black metal, а не ја слушаат таа музика? Како ја објаснуваш? Дори и луѓе кои немаат премногу интерес, мислам што ги знам, викаат као окей, дека им се свига, така не знам колку ми прават фаца, колку не. Тоа е секојаш. Онака, ама да,
генерално, кој ќе ми кажеш на луѓе, слушаш Black Metal, се као... Така, се секнува до нега. Така ги сечеш во појва, не знам да. Како да реагираат. Или се као, не сметав дека слушаш Black Metal, сум као, добро. Добро, извини што начало да. Не ми пишува, така. Така, не сам Corpse Paint на работа, извини. Да, или на улица во маркет. Кажи ми, колку вештачката интелигенција ќе има удел во создавањето на музиката во иднина? Колку во самиот cover art, колку во самиот процес на создавање музика? Опа, веќе зима за замав, што и не ми се свиѓа, као што каже еден мој пријател. Ако некој не се замарал, направи, зашо јас се замарам да го видам тоа или да слушнам тоа. Mm-hmm. Така, са... Дефинитивно мислам дека има AI и у спотови да, и у се мислам на High on Fire мислам дека новиот спот е има веќе видеа да. Али едноставно немам интерес од тоа и мислам дека луѓе мислам дека луѓе се глупи дека само ќе конзумираат што им даеш, ама мислам дека нема да има токав интерес за AI колку што луѓе мислам дека има. Mm-hmm. Отива се генерално го гурат луѓе што не се креативци би кажал, повеќе се као доаѓаат од економска страна на креативните уметности. Така, го експлоатираат малте неактивиот труд. Да, на некој начин. Сега да, се разбери, има некои што стварно ги интересира AI, не е дека на некој не може да им помогне. Али мислам дека ти има многу помал интерес, особено кога се преплави со AI сегде. Останал луѓе ќе бидат као некам да го консумирам ова. Да, така, затоа што нема оригиналност и автентичност да. Пред се во него, као што се појави нали тој со троловите бендот, што цел албум беше генерирано од AI, што искрено видам на ништо, да, звучи на генеричен power. Така, тоа е, секојаш ке звучи на нешто генерично и си као, па, ако не си замарал да создаеш ова, зашо да го слушам уопште? Да, и нема да има поента, или као што има... канали кои што 24/7 генерираат екстремен метал кои што е од постојачки албуми, само што е некаков мис ен меш да, да. Плагиаторство е на крајот да, денот, да. Плагиаторство кое што нема никаква позадина и квалитет, така, барем јас така го препознам. Имам, да кажеме, некојаш интересно е чуеш, не знам, сурф верзија на Emperor песна, да, okay. Кул, ама не би го слушал тоа. Сам окей, да го видиш, ама како, ха, кул е, ама на крај крајава дали би имал публика за такво нешто. Да, ама ако слушаш некаков бенд кој што се вика The Emperors и кој што земале инструменти во нив и седнале и го отсвирале, кој што може би нема да изгледа така како што би очекувало од AI да звучи, кој што ќе дадат нивен твист, например, кој што човек може да му падне на памет, не знам, насреде песна да фатат чочек и да се вратат пак на сурф, ама тоа човек би го направил. Тоа човек би го направил, дефинитивно. И затоа интересно би ги сакаш да видиш што тој сакал да направи. Ако, кошелега, ако не си замарал да направиш, зашо замараш да слушаш или гледаш или што знам. Така да, мислам да ќе пушат, има има случаи кај што би било корисно, сега не може да кажеш дека не би имало. Особено ако е по-етички, кај што денеска е повеќето системи на AI се граѓани на плагиат, ама не се сите. Така. Има, пример, студија што се бават со 3D, си имаат своји внатрешни системи, кои они ги хранат со нивни ствари, не е дека скрепаат од ArtStation и шо знам. Добра. Така, они може тоа да си го користат на свој начин, бидејќи они на крај краја го контролираат тоа. Така. Така да, е алатка што може да се користи, ама ако само правиш нешто од AI, однака нема поента. И мислам дека луѓе ќе сватат дека нема поента. Апсолутно, барем тие кои што може да препознаат квалитет. А додека сме на квалитет, правиме тука кратка музичка пауза, слушаме о продолжение Псевдонор, односно, ќе да слушнеме Fluctuation, слушаме Хереси и насловната тема Art Impasse и потоа се враќаме во етер да разговараме за снимањето на албумот. Уживете! Вие слушате Радио Канал 103, емисијата Данс е макабре, 567 издание, со мене е Киро Псевдонор во емисијата и сакам да разговараме за Art Impasse, неговото албумско издание. Каже ми, генерално, колку долго време го работеше од зачетокот на идејата за албумот до реализација?
Кој што рекав, некои песни се постари. Така. Екскорпорем може би е као дори 10 години at this point онага. Маринира. Да, сам некои стари демоа, некои се понови стари се разбира. Okay. Али активно работам 2022, така да сега 2 години скоро, кај што веќе се стало жив доволно, да кажам као имам и време и можности да постојано се бавам со музика пак. Добро. Наистина ми не остигаше многу долго време, настано ради различни ствари и никогаш не се вратив у допир со се тоа. И баш сега, кај што решив конечно, окей, ќе седнам, имам некои песни, ќе напишам нови, ќе склопиме нешто, ќе научам како се снима се под дома. Само да го извамо. Да го доживе светло. Да. А кога па одлучи дека ќе гласи според Скитиската Божица и зошто? Прво песната се роди или па насловот на албумот? Мислам дека Артин Паза беше као една од последните идеи дури во албумот, така баш на крај, однака. Кој ше в некој дрифове се постари, ама самата песна се роди доста доцна у снимањето на албумот. Ја ставав као ова ми е омилена песна и мислам дека е една од можеби клучните тука од целиот концепт, така да решив така да свика и албумот. А зашо па го посвети на Божицата? Со што те привлече идејата за воспевање на неја? Повторно, целиот албум е со концепт на, како да кажам, враќање кон ништото. Као кој шо реков, првата песна си га хаос, повторно као прима материја, нели? Нешто кое нема имиња или епитети, туку има само можност и потенцијал. И секоја песна е мање више за уништување на нешто кое постои. Така да, различни работи, Артин Паса конкретно е Божица, нели, Скитска, која меѓу другото повторно андрогино божество, така. Според легендата, кога скитите го напаѓале Блискиот Исток, кај филистејците, го уништиле храмот на божицата Астарта, која била као блиска на Артин Паса, според нивите верувања и што знам таму. И Артин Паса ги проколнала тие што го спалиле храмот да станат жени. Така, тој твата е да им ја одземем мажественост. Да, да. И тој концепт на, како да кажам, во окултизмот, да кажеме, постои како свет трансвеститизм, како би рекол, кај што се создават, се истражуваат маргините меѓу, да кажеме, машкото и женското, дури е во алхимијата, пред да се создае, нели, филозофскиот камен, мора се создае ребисот, што е хермафродит и машко и женско. Така, Артин Паса конкретно е за тоа, за сузбивање на идеите кои ги имаме за пол, за род, за такви ствари и враќање на нешто што е по, не би рекол чисто, туку по без тој труп врз него, да кажеме, како ги имаме сие те идеи, као, ако си мушко или женско, мора вака се понашаш, мора ова да носиш, така, мора ова. Концепции кои што се подосна наметнати од цивилизација, меѓутоа ова, исто како и Бафомет идејата, нели, за истото машките и женските така елементи во едно, нели? Повторно, баш тој концепт на содржи елементи на се во едно, за да се создае нешто ново пред така, се. Така. Кошега всека поегето траки се за некој вид на уништување на нешто, Артин Паса конкретно уништување на тоа, на тие концепти. Така, на концепти создадени од цивилизациите подоцна, кои што на друг начин би им придонеле на луѓето да се идентификуваат со одреден вид. Предпоставам дека програмирани ти се тапаните, а свирене пасот, гитарата, вокалот, така. Се друге свирено освен тапање. Така, само издаден и микс и мастер твој. Кажи ми, која програма работиш? Работам во Acid. Acid, добро. Беше на Sony, сега на други, мислам. Станал бих и работав со Vida порано. Така го научив Vegas од Sony. Sony, да. И Acid е мање више истиот интерфейс, бев кој, па више го знам ова. Добро. Јас ставам загубив, не е секојаш идеален.
нека не е стабилен, баш и некој ден еден стало сум се откарал, као не можам денес ова. Така. Као знам дека ја подобри програми, ама ова е мојот. Фер, ја Sony Vegas денес го користа за мутирање, као убијте ме, ама да, едноставно. Да, тоа е, го знам. Иди од пруф е и го милам. Да, и сам, вика да ја префорил сам Cubase, имам некам да учам се, але ова барам го знам. Така, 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 најлесно си да разбаваш таму, да. А кој рисен на Cubase? Да, са нека не. Нека не, да. Кажи ми колку па домашната продукција му пречи или па му е од корист на Black Metal албумот? Каде ги гледаш недостатоците, каде ги гледаш предности? Па така, мислам, гледам некои недостатоци, се разбира. Добро. Кој што мора некој само да пресечеш едноставно, други сега, као слушам плейбик, сум као, може би олега треба да додам нешто или ова, и сум као, дай, исчила ја, така. Добро. Али да, мислам, секогаш сум тежнал кон жанрови на музика, кај што го има тој DIY звук. Добра. Сега не сум, да кажеме, заинтересиран во лоу-фай пример. Добра. Ти знам дека многу Black Metal, дури денес е лоу-фай, однака, што не дека не го поштувам, дефинитивно поштувам, ако тоа е изразот. Си има своја убавина, така. Ако таков е изразот, да, ако е стилски одговара со тоа што треба да се така каже. Добро. Едноставно тоа не е концептот, секогаш концептот ми е повеќе како колку можам DIY сам да излечам што подобро да биде. Сам имам некој, од друга страна некам да звучи како премногу, кажам, тесен микс, како гаражно, да, да, недефинирливо што слушаме, да не се раздвоени канали. Од друга страна некам да звучи премногу добро продуцирано, оставам мислам дека не е тип на музика што бара тоа. Така, така. Некои типови музика подобро работи, мислам дека Black Metal сепак му треба малце секогаш да има некој. Да биде дрско, да биде, да, там, да, сепак, да, доаѓа од таму, не ли? Така, така. Да има екстремноста што посочуваме. Е, сега, на самата обвивка на изданието, може да забележиме црвена змија со црна позадина. Кажи ми, да, зашто се одлучи за змијата и што представува знакот во Хьош? Така, значи, знакот е технички символот на бендот, препоставам. Така, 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 псевдонор е тоа. Тоа е сигил во хаос магиката што се користи. И конкретно овој вид на сигил е создаден од страна на стрипскиот автор Грант Морисон. Така, така. Грант Морисон има едно предавање од 90 некоја, кај што збори како ки напирале вон земјанци у Катманду, и меѓу другото има и дел на како се пишува сигил. И со таа техника е направен логото на бендот. Ах, тие други кои што Грант Морисон така ги истражувал, да. Да. Да, змијата, повторно двете змији као заедно представуваат, мислам, се евокативни, особено за Артин Паса, бидејќи се е змијско божество. Змијулеста, као што се представува во одредени предани. Да, и се представува баш као со два опаши. Тоа е двозначноста повеќе на таа биполовост која да, што да фигурира кај неја, да. И сега најчесто во Black Metal албуми басот е придушен од доминантните гитари, најчесто се повеќе од една. Меѓутоа, кај тебе не е таков случај, со тоа што оставаш да се слушне мелодијата на него помеѓу, значи неја има само функцијата како составен дел од ритм секција. Колку му даде повеќе простор на израсот, колку само што не би ја имал таа основна функција? Што... Да, дефинитивно, секогаш гледам басот да е. Први основно сакам секој инструмент да е различен, не сакам се случува некојаш кај што едноставно делот бара да иде исто, али генерално гледам басот и гитари да се различни. Сепак сум басист, тоа ми е прва љубов и сега нека ми едноставно да го свирам тоа што другите го свират и да биде само како пресликано, на да, само скала. И особено ме нервира која многу бендови го користат баш као afterthought, онака како дури и сега слушам нека многу и го прават, продуцираат вештачки бас, не свират бас. Што е окей, сега фер некад и сепак ја имам као програмирање тапа и не можам да јавам премногу гомна за се тоа, не е дека е лош. Поздрав од Нокторнал од неговото CPU. Баш. На него се мислеше ова. Али исто сум као, сепак сега да свирам бас, има така, своји така, така специфичности што е басот, знае се, не дека сум многу најдобар басист, што знам, си имам свој концепт на као сега да звучи. Али сакам некојаш да им се даде предност и затоа имав идејата, уште рано го почнав да ги пишувам песни, дека сакам некојаш басот да е клин, као да кажем, и некојаш да си има баш дисторзија, кај шо што крми, кај што е земно тоа, баш е хтонско, која да слушаш дисторзиран бас, е она поврзување со некој така, празвук, не?
И тоа баш сакав на некои елементи кај што може да се даде плюс тежина, решив кога тука ќе ставиме дисторзија на басот. Супер. И кираме меѓу двете. Така да, некои, во некои ситуации се понаша исто како трета гитара, сега okay. Тоа е. Али дефинитивно сакав да му давам мисла предност, кој што реков. Да, акцентираш, да, да. Сум басист, некам да биде како у собствениот соло проект да немам рани потсебен, да. Така, така. може да слушаме и реминесцентни гитарски блек метал лидови со во многу композиции. Колку внимаваше да има баланс помеѓу агресијата и меланколичноста на мелодијата? Не е дека тоа нешто внимавав, но ставам како така работи, да okay. Кажам. Сакам секогаш да има некој мелодичен дел, но ставам тоа ме интригира и тоа ме влече кон okay. Black Metal, тој okay. Баш миксот меѓу една страна тежина, од друга баш мелодичноста и меланхолија некојаш дури. Сега ќе бидам искрен, као не сум најдобар гитарист, така многу од гитарските делови се напишани као што јас сум сметал дека треба се напишат. Okay, добро. Не знам дали може да биде изведени некои делови. Добро. Кој што рекам, не сум баш гитарист. Али да, секогаш сакам да го има тој момент на мелодија и тоа е генерално за мене кај гитара треба лежи. Основата, тема да, на Black Metal. Има место за гитарски соло во Псевдонор или па сметаш дека ти се изнеш? Нека нема, останак јас не знам да ги свира. Окей, добро. Така, ако може би нека една соработка, ако одговара, би стал и соло делови. Пошто тие дисонантност би донеле заради тоа да. Што така тоа авторски подпис на гитарист, така, така мислам, да. Она гитарски авторски подпис, зашто да не се збогати да, дефинитивно. На тоа рамниште. Со вокалниот арсенал можеме забележиме препознатливи високи вресоци, односно наспроти нив имаме и клин вокали, малте не spoken word сегменти имаш онака да. Извикување кое обелоденување, не знам, некое предание. Зошто се одлучи на оваа комбинација на скрим со клин? Па, повторно, тој момент на мелодичност и суровост као диалект во Black Metal, кој што реков ми е централен самиот концепт. И на вокал сакаш да се рефлектира? И на вокалот сакав да се рефлектира, да. Едноставно некои делови мисля дека би биде по-добро пеен и клин верзија, други, едноставно скрим, дори некои... Проба да ги замениш некогаш? Не? Да, нека сум размислил дали тука треба ова, дали ова треба, тоа секогаш и композицијата и тоа прашање, па дури некад како видно скрим сакам тука, прашањето. Исто клинови да се генерално не би кажал дека се исти, ама принципот позади повеќето песни исти, а некојаш настава тој принцип што имам на други песни не работел, па мора да барам некоја друга верзија со клин вокалот како би. Не соодветно решение да. Кое е било, така? А мора признам си доста стилизиран во контекст на англискиот јазик кој што го употребуваш, значи опеваш апокалиптични војни, повикување на антички божества, сладострастие во нивно име и минускулноста на човекот во споредба со величината на нив. Зошто си одлучен за опевање на овие обредно ритуални практики во музика? Така да, мислам тоа секогаш ми било интересно, кој што реков не сум да кажеме реконструкционист, да кажеме дека обожувам Артин Паса како божество конкретно, туку наставно како тие ми се симболична приказна и мислам дека целосна митологија е симболична приказа за емотивниот свет кој ние го имаме. Добро. Така да, еве Артин Паса не е само за божица, туку за како човек се чувствува како метафора која да, баш како метафора, точно добро. Така го гледам. Се тоа, мислам да, имам некој да кажеме како бекграунд во окултизмот. Така да ми е до некаде познат, драг, како да кажам. Едноставно, полесно се изразваме емотивно низ та метафора. Призма, да. Да. Како викат, символ майндед сум. Добра. И си играш со тие символи, да. Сите композиции. Албумот го отвара хаос. Кажи ми зошто се одлучи за вакво интро со тие надоаѓачки дисторзии, како да полози барем јас така ја доживеав композицијата со пресечена со еден вресок. Зошто баш тоа не ја реши да отвориш ново интро? Па така сакав да има баш тој концепт на излегување од нештото, од првата материја. Добре. Бејќи самиот концепт на албумот е вид на диалектално уништување, што на крај се разбира завршува со препоролба во нешто ново. И... Као еден уробор, да.
баш и голем дел от Хаос е всъщност дел напишен за екскорпорегал, последната песна. Mm-hmm. Едноставно елементите меди ни се слични и mm-hmm. това ми беше поинта, дека от Хаос да влага на крајот и крајот тиде повторно почетокот. Така, космогони и ескатологија, да, супер. Всемир Оскончание е втората композиција, која што е најдолга, значи втора композиција најдолга на албумот, најше за сингл пуштаа тука, ама не. Така. Идеш ти против тоа, со трзај кој што се расплинува на секаде, со нагласена бас линија помеѓу и рифови за бенгање и клин, едно клин пророштво кое што содржи во неа. Има еден нагласен повик за војување, кое ќе донесе промена и ќе го сотре човештото, викаш по неа. На каква апокалипса се повикува во оваа композиција? Така, повторно кој ше рекав, тоа е баш концептот, всемирно скончање, баш, mm-hmm. значи, уништување на универзумот, mm-hmm. многу јасен термин. Шо, сагам да видам некој од странство да пробава да го прочита. Со среќа. Да. Али, да, тоа е, како да кажам, тезата на целиот албум, mm-hmm. уништување на тоа што постои, ама креативна. Mm-hmm. Едноставно, би ги знаел се љубител на 24 филмови. Така. Green Knight мислам дека многу добро го долова баш концептот кој сакам да го има албумот дека mm-hmm. некогаш преживува нешто кој постои едноставно стагнација и mm-hmm. води до пропаст. Едноставно некогаш мора да се соочиш со смртта и да ја пресечеш главата. Да. На змијата. Така, така, да. Супер, супер. О, убава референца е тоа и за тие што се мртви флоскули, тие кои што едноставно немаат никаква функција, да бидат заменети со нови каде што во корен. Ќе биде искоренето сето тоа кое што е плевел, односно може би така, баш, нетоходовно, баш. Така? Хайматомантеја. Так. Извини, започнува со ритам секција која што наговестува еден speed black, ако можам да го кажам така, со клин хорски сегмент, со заразно извикување Лаоха и Мампеа, извинувам, зашто се склони, на што се склони овие свештеници со тоа кровопролевање, какви ритуали така. Се опрашање? Хайматомантеа или хематомантеа, како си така, да. Значи пророштво по крв или mm-hmm. крвна магија, така. Како би опривел. Зависно. Magic, да. Да. Сам гледање по крв, јас си го викам. Така, супер. Кој што рекав се, повеќето, барам првите некои траки се за уништување на нештото конкретно. Хематомантија е за уништување на, да кажеме, крвното гледање на стварите. Mm-hmm. Кај што луѓе дават значење на генеза или на потекло mm-hmm. од една страна, некои чудни патриотизми, национализми. Mm-hmm. На ложата? Некој... Да, да, да. И Праста. Од друга, као луѓе што мислят дека се од некоја битна фамилија, па тоа им mm-hmm. да, не знам какво... Предност во... да. За разлика од другите, добро? Да, okay. И не знам, тоа ми е сувишно, е, као, не, дека некојаш ми збореле дури мои роднини, дека сме имали ово војни, било фамилија, ово, и сум као, окей, кул, интересно да знае, ама да, не ми менува на крај, крајва не ми става никој ни флеб на масата, однака. Јасно. Така да, хематомантија точно е за тоа, баш за тоа гледање и колку самиот акт на гледање во крвта mm-hmm. е кондуциран за проливање на крвта. Mm-hmm. Добра. Гледање во крвта е зин видување као пророштво? Повеќе како градење на култ okay. на крвта. Добро, добро. Да, као воспевање, да, дека таа е почетокот и крајот на све и да. Не подалеку ништо од да, и дека добро. Ние сме од овој ген, но ние се од овој, треба се сотреме mm-hmm. за тоа и треба се испотепаме. И... Така, и ова е најдобар начин да се стави крај да, на, и... на тоа. Затоа баш Хайматомантеа е по, директно, speed metal, така агресивна, mm-hmm. бидејќи самиот концепт е агресијата на тоа. Дефинитивно, кровопролевање не е, не е шала, која што е причинител, барем секоја од тие наметливи религии низ вековите, употребувале уништување на собствениот народ само за да се наметне некаква так. Си догма, така што да. Кровопролевањето било строго врзано и до некакви си практики, не само националистички, да, дефинитивно. Религиозни. Да. Fluctuation, односно флуктуација, четврта композиција, басот ја отпочнува оваа творба со клинот пеан во рефрен и милозвучна мелодија по него, не баре катаклизмична народна песна. Тука опеваш квантни флуктуации во мрачната ера на златото, говориш за мутации, космогонија за создавање на универзум и запрашуваш за
потребата од нејзин создател, односно Демиург, за каква флуктуација станува збор? Да, флуктуација може би како најлична песна, однесува на една, како би рекол, не би рекол дека како религиозно искуство, ама нешто близо на него. Пред веше многу години беше, но ставно како се чувствува кога се соочувам со бесцелността на постојањето. Добро. Као, која поента да живеам у свет кој нема смисла или сврха. И еден ден останал шетав надвор и гляв облаците и некој као ми кликне и као, зашто ми то, било што тоа потребно, однака. Добро. И затоа ми интересира идејата на као квантната флуктуација како еден од можните начини како се создал Биг Бенгот, како почнало постојањето самото по себе, како се случило и еве го, не му треба создател, не му треба поента, не му треба сврха, тоа едноставно е тука и тоа е што е. Да, да, тука сме и без разлика на екзистенцијални кризи, едноставно постои светот, без разлика на нашето влијање или некакво да измислено влијање од некаква севишност за да може да се контролира. Да, баш, и особено е за тој таа борба кај човек прво да најде потреба или не знам... Изговор за нешто? Да, изговор или као прва да се најде себе си и као не може едноставно да се соочи со фактот дека живее у бесцелност, дека мора да има нека да го создало, мора да има причина, мора да има морал, однака. Аха. Али, еве, јас сум се борал с тоа, у еден момент ми се пресекло и реков као, па не ми треба ништо од тоа, мислам, тука сум, тоа е што е. Повеќе од тоа што не сакал, така? Не ти треба формулата да ја знаеш, да, на баш, постојањето, да. Баш. Meaning of life. Да, не е воопшто како дали има формула или дали ти треба да знаеш таа формула, зашто воопшто прашуваш такво прашање. Да, можеш да го гледаш на Monty Python Meaning of Life и да бидеш задоволен, така. Баш. Хереси е петта композиција, моќен мелодичен риф има, доста бехемотовска времена, сколку што можам да забележам. Компарираш ваши и наши богови, каде отфрлаш туѓа догма и се држиш до заводливиот танц и пламен, завршувајќи со една назнака ние сме единствени богови за кои би убил. За каква разлика на божества станува збор? Така, некем да звучи ептен како антитистичко, не сум... Ова е буквалистично читање, да. мислам за стиховите. Сега да кажам, за тоа користам терминот ваши и наши божества, така повеќе за... Немам проблем со духовност и луѓето што така гледат на стварите. Едноставно, начинот на кој гледат преку догма и преку, не знам, лаги прилично, дека ваков треба да светот или онаков, ако не се согласуваш со тоа, тоа е тоа, дека треба да умреш. Затоа, според мен, хереси и хайматоман, тя се доста слични, се двата побрзи, мислам дека баш што исполна бехемот е многу... иронично и близко до тематиката. Да, баш Ерест е на недалеко од Полска. Да, и повеќе е за гледање на, ако веќе си духовен, свати го тоа лично, гледа го тоа како дел од себе си, а не како, не знам... Потреба од припадјање на некакво стадо? Да, повеќе тоа или како догма дека се има црква или ти треба да си верник и треба да идеш да се молиш све тоа. Ако сакаш да го гледаш Бог, тоа треба од внатре од себе си да најаш. Затоа тоа се our gods. Так. Се just inner thought. Тоа е нешто лично кое се ние се поистоветуваме со ако сакаш да го гледаш возвишено. Тоа треба е лично, а не е како еве, црквата иди у неа, моли се секој пат кога ќе поминја ЈСП. Така. Не го барај Бог надвор, барај го од тебе, ако ќе го бараш во гласот. Да. Што дури и као, мислам, ако си озбилен христијанин, тоа треба да ти е пракса, мислам. Да. Као вика дека Бог не е во црквите. Да, не е во луѓето. Да, Бог е сегде. Така е. Артим Паса веќе ја напоменавме, го носи насловот на самиот албум, ориентален призвук има во самиот вовец, со нагласени ориентални скали, односно мелос кој што е близок до нашето поднебје. Во текстот посочуваш за патник кој што оди кон исток, каде надоаѓа во овие несвети литанији кои се изведуваат во чест на Змиолестото Божество, во чија споредба човекот е само една мала честичка. Сега, што е потребно за да се повика и слави Артим Паса?
Така, кој што реков, гледам символично век на ствари да не е буквално. Така, Артем Паса текстот според мене го има моментот на како трип, да кажам. Така. Враќање кон некои генетски мемории, онака што се останати од тоа време, да кажеме. Преку зачинот, преку Спайс. Да, баш. Така, да, мислам, идејата е за Дартин Паса е повторно не за самата божица, туку за таа дуалност која најаваш у себе си преку символиката на Артин Паса, као скитско божество, што ние се го занемаруваме често, се гледаме како, не знам, наследници на Александар или на Словените или на антички македонци, но реално имало многу народи низ овие простори кои генетски, културолошки, да, оставиле белег на сите нас. Так. И ние не знам дали од некој порив кон чистина или што, не гледаме на нив. Али, еве, ме интересира народот скити, се доста интересна цивилизација, кога била и тука на просторите, и малце на исток, на таму некај Грузија и така, не е ни битно. Така. Повторно е као шреф, као личен трип, повеќе као гледање на, као би рекол дека the divine feminine, divine masculine, имам секој човек, да, машко, не е дека само едното е само кај машки, друго кај женски, као секој има елементи така од двете. Така и откривање на тие две страни баш преку, кажеме, као ритуал кон Артин Паса. Да, као патешествието е во главен дел, а не само целта, оно, да, себе откривањето, себе осознавањето, повеќе е потрагата кон себе си, кон тоа што го носиме потенцијалот во себе. Capital the Egregor е седма композиција, опеваш креации кои се создадени од заемна колективна свест, на кои откако ќе се востануват, им се робува, не баре се пари во прашање. Композиција со еден гитарски клин премин, а пред да вреснеш. За какви егрегори станува збор, односно на кои оружјето не им може ништо? Така, значи за тие што не знаат, егрегор е концепт во окултизмот, така, кој означува бити или сушество кој е создадено баш од колективна мисла. И мислам дека е многу ефективен начин да гледаш економијата денес. Да, да. Како, мислам, разиграме и у Ктулу, и економијата светска, па и не е многу различна. Не, даваме значење и да, тоа сите навременува. Си имаш своји култисти, али е генерално нешто кое не можеш ни да сватиш и е абсолютно нечовечки. И затоа баш Capital The Egregor. Да, да. И сите веруваме во него. Така, сите веруваме во него, те убедува дека се ова е кој што треба да биде, така на тому. Али мислам дека тој на крај краја, кој секој егрегор е систем кој постои само да се промовира себе си. Да се храни. Да се храни баш како како болест некоја. И низините култисти се баш експендабл на крај краја и ќе изреди нив без проблем. И ќе дојдат нови и ќе ги изреди нив и ќе се... Да. И баш Capital The Egregor е моментот кај што доаѓа освртот, кај што се уништува тоа што постои и се создава баш од крвта на старото искача новото. Добро. Што е баш термините на Маркс, што ги рекол за капитализмот, кој издега од феодализмот, обвиен во крвта на феодализмот. И ова е повторно истиот принцип, истиот концепт, кога и тогаш капитализмот мора да заврши, да умре и нешто ново ќе искочи, ново, да, од роди, него, да, од неговото тело, со сите лузни на стариот систем. Така, кој што ќе бидат постоечки или не, ама ќе си го најдат своето место, очигледно. Ex corpore mundi veteris, односно од телото на стариот свет, уште една композиција со нагласен етномелос. Говори за прастар цемотен храм, кој што се подигнува со олтар потопен во крв, таму ги опеваш трите мојри со пагански рев, и таму се осознава непоимливото, каде божествата се безсмртни, а оружјето уште еднаш е кршливо. Кажи ми зашто завршуваш со оваа композиција, која што така, е најстара. Така, екскорпоре е баш крајот кој украси делото, да кажеме.
после уништуването на се, што е старо, што е помина да се на Хайматуман, Теа, Артин Паса, Капитал и сите тие, се создава нов свет, кој е неминовен. Едноставно тој процес мора, не може да се сопре. Новото мора да искочи, кога тогаш, мислам, се труди да се роди, стариот свет прва да замре, ама кад тад, едноставно ке му иси. Снема душа и ке замре старото, ке дое новото. Екскорпори, Мунди, Ветери се баш моментот ке ше доаѓа новото и како ова е вечен процес на, кажеме, диалектално течење на времето. Надвор влијанието човекот кој што би го имал и колку и да би сакал да го спречи или да го запрати е кршењето на оружјето во таа ситуација, дека оружјето не може ништо да го спречи, односно човекот е немоќен да го спречи овој тековен циклус. Така, што, мислам, оружјето се појави и прво и во Всемирно скончање, кај што самиот концепт на старото го користи оружјето за да го репресира новото. На крај крајава тие оружја ќе се скршат, нови оружја ќе се калемат, ќе се заменат со нови. И да, во екскорпоре е таа ситуација кај што више почнува да се создава новиот свет, кој е неминовен и едноставно историски, колку и да се труди човекот да го спречи, се се менува, се доаѓа ново, се станува нешто друго, старото умира, новото доаѓа, колку и да сакаме да го спречиме, тоа не можеме. Тоа е судбината, како што рекле на речниците или моирите. Така е. Тоа е суштината, да. А вкупно време трае 41 минута, што е сосема солидно за едно LP, се преслушува во едно седнување, има простор за повторно преслушување за да се научат сите елементи, да се откријат. Имаше композиции кои не се најдоа на албумот, а ти беа или во завршна фаза, или готеви, или во недоработена фаза. Да, имаше неколку. Може би во нека друга прилика ќе изслушуваме и нив, ама ќе видиме, ако си најдат свој концепт, свое место. Некој од нив не ти соодвествува и со самата замисла? Okay. Некој со самата замисла не се соистотува. Сега имаме една постара песна која исто беше многу слична со Хереси тематски. Аха, добро. А едноставно мислам дека Хереси е подобриот избор. Така, така, пресече поради тоа, поради да нема повторливост. И едноставно е постара, па ми треба малце работа до работка, може би ќе се види некој друго издание, може би неке, како ќе каже. Напомена дека екскорпоре е на првите, која е последна направена? Да. Технички би требало да е или Артин Паса, или Хайматуман Теа. Така, значи тие се во последните кои што ти се направени, добро. Зошто повеќето ги решаваш со Fade In и Fade Out? Па, не знам, едноставно така, дошло и сум као... Мислам дека тоа е тој звук на надоаѓање и заменување на особено во black metal, едноставно како од прелаз во едно, бидејќи сепак има и концепт нели од едното влага од другото и така натаму. И мислам дека атмосферски некогаш повеќе тече со fade in fade out од една песна од друга. Океј. Така да, мислам дека одговара на концептот и затоа генерално гледам се наслонувам на таа да има течение едно универзитарно, а би пишувал на македонски? Или сметаш дека те лимитира во изразување? Би пишувал. Добро. Сам едноставно некогаш едноставно поинако се изразувам на англиски, поинако се изразувам на македонски. Сега не дека не знам да зборам македонски. Некогаш не знам, ако дневно, ама да напишам нешто можам и да пишам во Славко Јанески стил. Добро. Едноставно не е овој концепт не ми одговараше. Може би некој друг концепт би зборел на македонски. Не. Добро, не смее да се занемари фактот дека Гавранот го имаш толкувано на еден скопски. Модерен скопски сленг, кој што многумина треба да биде запознаен дека ти си виновникот зашто ова уникатно и епско дело доби таков препев кој што ниту еден друг го нема. Поздрав до Моджо, он мислам дека го шираше. Така, така. Али да, мислам, би пел на македонски, едноставно концептот не беше таков. Okay. Ако се случи да тоа не е проблем. Мислам дека и генерално black metal и тоа не е проблем. Као жанровски, генерално пола луѓе според на шведски или норвешки. Комплетно е прифатливо и напротив тоа дава белег на авторот, онај од потеклото од каде доаѓа и посебен.
Шмек има, мислам, гледавме од Исланд бенд кој што свиреше така. Во Македонија, последно така што нема никаков проблем да, да се пее на исландски. Меѓутоа, хиперпродукцијата знае да биде погубна за многу музичари, односно постои можност да заглават во собствена формула, да свират по ист терк, затоа што им е нели удобно. Постои страв дека ќе ти стане репетитивно творењето на исти мелодии кај тебе или... Па, се разбира, го чувствувам некојаш и генерално гледам да го избегнам. Затоа, мислам дека е важно и основно развивање на концепт и со развиток на, на музиката, да не е дека цело време правиш исто. Мислам, да, ја можам истие мелодии и фурам цело време, ама која е поентата на тоа. Така, така да секојаш гледам, ако е слично со старото, да е подобрување на тоа. Добре. Или да е нешто сосема ново. Okay. А со што си најзадоволен со албумот? Што би можел да го подобриш па? О, па, за подобрување, како што реков, би се навредил на некои ствари. И генерално ќе гледам периодов повеќе да научам за продукција. Добро. Едноставно за по-лесен и по-добар да ја пристапат кон тоа. Тоа ми е, не знам дали ви кажа слабата страна, но само най-непозната и сум... доста е изненаден и задоволен од тоа што успеав да го изведам. Да го комплетираш? Да. Добро. Кажи ми, твое видување ме интересира за што би очекувале во иднина да се случува на музичката индустрија во говорам во светски рамки. Каде, каде ја гледаш дека би се движало? Уф, па искрено не знам, као не ми се допаѓа многу од стварите што се дешава денес кон музичката индустрија. Само мислам дека е повеќе како... Погледна. Тоа по конзервативно би кажал. Добро. Продукциски куќи некад да взимаат ризици, кажа би земале, не знам, пред 20-30 години, кажа би земале. Добро. Еве бенд како Hellhammer, што се деца 14 години од цело Швицарска и да. Стануваат едноставно револуционираат музиката. Мислам дека тоа едноставно не се слуша више толку лесно, едноставно сега бараат да се... Копија на копија, шо лесно би се продала? Или тоа, тоа или некој што веќе доја со собствено имидж, со собствено све направено, кај шо они ќе го земат, ќе го откријат, да кажеме, да го наводници, да. Така, тоа не ми се допаѓа, мислам дека има многу помалце место за нови музичари да се компонират, но мислам кој увек, кој што и ситуацијата во градов, секој пат кога ќе замре старото, почнува да се раѓа ново некаде на друго место. Ќе затвори едно, ќе се раѓа и друго. Така да мислам дека во период може да најме музички сцени од други места да почнат да се стануваат културен центар. Мислам, генерално металот, да бидам искрени, најше дојде од Европа и Америка. Okay. Али не знам, може утре сцената во Ботсвана може да стане многу популарна. Сум 100% се случува, да. Има бендови таму, еве бендови од Монголија некоја се пласира, да, така да посебно станува популарни. Да, и особено мислам дека Јапонија, да, како да, во Јапонија и такви места ќе почне поголем центар на музика да биат дури и за металот. А кажи ми дали сметаш дека се е измислено во музиката? Односно дека сите концепти се истрошени? Па е да се измислени, ако ги споиш на нов начин. Пак е си направил нешто, мислам. Пак е ново дело, се кажа. Да, мислам, не бе, чист пример, има жанрови како хиперпоп, што се технички потерк на нешто старо или синтвейв, повторно така. Се по музика на 80-те, ама ако споредиш музика со 80-ти и синтвейв, или попот од тоа време и хиперпоп, пак гледаш различни жанрови. Така, гради нешто што е више направено, ама го става нов концепт, нова... Со ново видување. Да, со ново видување, тоа е најбитно. Така, дури и да е се измислено, можеш да го ремиксаш доволно за секојаш. И никојаш нема се истрошиш. Никојаш нема се истрошиш. Така. Имаш некоја засртана артистичка цел која сакаш да ја реализираш во иднина во поглед на седан? Епа, ако можеме, би сакал да собрам жив постав. А ако нешто, ако не за друго, за душа, барем да кажеме. Така. Се одсвири во живо, да. Се одсвири во живо, имате маса со маички, ако сака некој, така се надевам нека тоа, ќе може да се исполни. А ако не, ќе се продолжи како што е. Мислам, имам веќе други некои замисли кои полека почнуваат се развиваат. Така да ќе се работи. Ама убаво би било да видиме и во живо жртва на храмот на Артем Паса. Така. Дефинитивно, да. Што најмногу те лимитира и како се обидуваш да, да го надминеш тоа ограничување како музичар?
О, па, време е искрено най-големият проблем. Добре. Сам увек се ноѓа глупости, шо барат пажња и станала по-тешко да се обратиш на музиката, ама на крај мораш. Е составен дел, да. Кој не сакаш да замреш. Не може, и да сакаш да замреш, не може. Така, дури да паузираш 5-6 години, на крај ќе кажеш као, морам да отсвирам нешто, така. Ќе те купка во тебе. Да, така, дури некојаш да се чувствувам како да, да, стварно ова не можам веќе. Можеш. Можеш. Дај му време, отспи, кафица. Ќе биде можеш, да. Така е. А во кој правец би експериментирал со нов звук? Па, може би малце повеќе на фолк елементи моментално, добра. А за понатално ќе видиме. Исто така, не знам, почнам да слушам нови жанрови музички и ми се отворија, така да може и нови примеси да дојат от тоа. Би се држал со овој ориентален, источно-евроазиски стил или шетал? Близок ми е, така да, до некаде, мислам дека ќе продолжи се држим, а не може да кажа, може и нешто друго да ми влезе у концепт. Еве, на Артин Паса, пример, има и throat singing на монголско пеење, така да. Да, мислам, тоа е жанрови што ме интересирале, така да, генерално, мислам дека секогаш ќе има некој примес, не е само близко. Ама, сега времето да кажа. Би работал на други проекти? Да, би работал, дефинитивно. Ако имам време, сега гледам што повеќе да можам да се посветам баш на Псевдонор. Сега која више излезен е од мене друго. Така. Пред тоа си као, еј, дали ово, дали ово, дали ово да работам. Сега кој е више тука пласиране си као, окей, морам да седнам. Од ништо е направено нешто. Да. Значи ја направи алхимија, така. Така што сега нема бегање од нема креација. Бегање после, така. Постојачка. Као Франкенштајн, доктор, да. Си мораш накрај да се соочи со монструм што си го создал. Така е. Без разлика дали ќе му се допадне на народ. Така, да. Не. Твое на крајот. Твое. Да, имаш твое одговорност. Дете. Да. А која би била најнеочекувана песна во твоја омилена плейлиста за која што луѓето би се зачудиле дека би ја имал? О, најнеочекувана. Да, да, да. Што би рекле? Е? Познавајќи ми го имат кажано тоа за Motionless in White. Почнав да ја слушам многу периодов. Окей, okay, супер. И луѓе беа изненадени поред тој факт. Добро. Не знам. Така, најверојатно нешто така, од Motionless. Добро, има мелодија доста во него. Да, дефинитивно. Нема бегање од тоа. Ама тоа, обично кога луѓето знаат дека си блекер, пример, и очекуваат само тоа, а слушаш. Што не е така заради да, тоа што слушаш се живо и диво барем од тоа што се знаеме. Али исто така сум голем фан на Банана Рама. Окей, супер. Така не знам колку луѓе го очекуваат тоа од мене. Супер, тоа е убав тейк на музиката. Кажи ми за крај, шо последно си прочитал, слушнал, погледнал да пофалиш филм, серија, албум? Ууу, мал се од лево. Ајде. Да, последно го гледав Дюн 2. Добро. Задоволен си? Многу задоволен, како голем фан на книгите. Не знам дали би ги препорачал сите. Добро. Ги имам прочитал 6 дела, кој идиот. Баш као ориенталност има доволно така да... Влечат од, да, од пустината. Би пофалил тоа дефинитивно. Во споредба со првата итерација, со Dune 1, се надоврзува... Да, се надоврзува дефинитивно. Добро. Би рекол дека... Вториот дел прави некој од изборите у првиот дел многу појасни. И ме интересира кај ќе ја со третата книга, бидејќи. Ја имам читано книгата, има некои разлики, сега да не правам спойлери. Добро. Ме интересира на каде ќе се развива приказната понатаму. Меѓутоа се развива ликот на Пол, односно се гради со оглед на тоа што беше начинан во првиот филм. Да. Предпоставувам дека неговото тренирање и неговото... градење на архетипот кој што го знаеме дека е по-комплетно, така? Така, да. Okay. Супер. А музика? Од музика би пофадал баш, мислам га преди сега испомнавме, новата песна од Poppy со Bad Omens. Одлично. Стварно добра песна. Ме интересирал електрониката, имам некој интерес. Сега не знам, не сум доволно обучен, некако едноставно не ми идало никогаш обиди да влезам во електронска музика, така за жал мислам дека од моја страна не би можел да внесам такви елементи во Псевдонор, но може би... Ама слушаш? Да, и ако има некој музичар што е по-запознаен со тоа, може и нешто заедно да направиме така. Супер. Да најдам Poppy.
Зошто со мојот Бедоменс. Зошто да не? Violence Against Nature. Така, така, да, Violence Against Nature. Одлична композиција, мислам, тоа е моќно дело што го има направено живо. На сите видео снимки што гледам, звучи, така, да, звучи јас... екстремно добро. Добро. Да, да, да. А, серија? О, серија не гледам многу, сори, долго време. Последна ја гледав Midnight Mass. Така, окей, добро, на Майк Фленеган. Да, сум многу, многу назад со серија и генерално. Едноставно, као, ме мрзи да се вложам. Особено сега кога, да, особено сега кога е увек не минувам дали ќе има втора или трета сезона и некад си као па зашо ја гледав само прва, однака. Добро, Фленеган ги сече после да. Прва сезона, завршува се тоа. Тоа е тоа, знае и... како тоа, така за тоа изгледав Midnight Mass. Много добра, исто би препорачал... А... Како вампирскиот аспект? Но... Ти се допадна како да, беше као фан, разработен? Као фан на вампири да сум дефинитивно многу импресиониран кога е разработен, многу доста симболично, као знам дека Майк Фленеган е ирец, така да и католик, и алкохоличар. Окей. Така да го има баш многу добро... Анималистички беше пристрастен, да, не беше од тоа на светкавите вампири, да. Баш беше примарно како, како што го знаеме, така, од баш... еден орлок, од еден носпелатор, баш принцип го имаше, добар. И Сейлем Слот, во најмала така, рака. Да. Исто така, Дум Патрол ја пофалил од... ТВ серијата? Да, ТВ серијата. Добро. Делно повторно од Грент Морисон напишана, мислам, стрипот. Добро. Генерално немам... Сум љубител на стрипот, ама не сум баш на херојски, да кажем, стрипот. И повеќе дела као Doom Patrol, као Hellblazer, као Sandman, шо исто така би ја препорачал. Така. Сум доста одушевен од таа серија. Така би ја препорачал на љубителите на чудни стрипски ствари. И бизарни битија кои што се појавуваат од помеѓу световите кои што ете. Дефинитивно. Допираат и до музиката која што ја правиш. Киро, фала ти многу што беше составен дел од емисијата и вака ни овозможи да поразговараме за една музичка сцена која што сметам дека недоволно е застапена во медиумите, меѓутоа има квалитети кои што... имаат што да кажат за македонската музика, што значи и како може да се истакне еден музичар, говорејќи за овие концепти кои што, колку и да сметаме дека се далечни, се составен дел од самата наша ДНК и обрнуваш внимание на нив и посочуваш дека има што да се научи од нив за тоа што значи да се биде, да се биде човек пред се, не само во 21 век, туку и да се биде човек со знаења кои што се поголеми од тој што може да ги разбере. Фала ти за псевдонорите, посакувам уште многу успеси со нив. Фала ти. Оформиш четворка, петорка, каква сакаш со нив, за да може да го видиме псевдонор во живо, заради тоа што ни фали блек метал во живо. Да, и... суфицитарен е. Да, и, дефинитивно. И ми е драго што сум на сцена, сум као што... као што тренер работа, сум драго што сум на сцена баш... од тај, од тој аспект што не кем да замре блек метал од држава, сме имале добар блек метал, ќе имаме добар блек метал, така да сум тука у рововите, ќе да думај парт, колку може. Супер. Така што продолжи да го, да го твориш тоа што го, го правиш, да, и ќе разговараме и друг пат кој ќе даеш со нов патер. Така, фала ти. А за крајот на емисијата ќе ги слушаме последните композиции од овој албум, на основа Capital D Egregor, и ќе слушаме Ex Corpore Mundi Veteris. А јас сум Завко Јелески, го заторам 567-миот гримоар на Данси Макабре и го враќувам на полицата кога станатите изданија кои кријат тајните на универзумот. До наредното издание на Данси Макабре, слушајте го Псевданор и бидете си единствените божества за кои би пролеале крв.